Добро вечер и добродојдовте во специјалното издание, специјалната програма на Алфа телевизија, која нарековме Америка одлучува, посветена на изборите во Соединетите Американски држави, председателските пред се, не се само председателски, има избори за места во Сенатот и за избори во нивниот така наречен парламент. Меѓутоа, фокусот наш е на председателската битка помеѓу Доналд Трамп и Камала Харис. Оваа програма ќе трае неколку часа, ќе има многу гости, дел од нив во студиото, дел од нив ќе ги вклучуваме во живо, најголем дел од нив од Соединетите Американски држави. Има едно ексклузивно интервју со амбасадорката Анџела Агелер, кој ќе го погледнеме нешто подоцна, од прилика за час и нешто. Меѓутоа, започнуваме од студио. Први вечерашни гости на мој големо задоволство, Дарко Јаневски, новинар, и Методи Хаджијанев, универзитетски професор. Мојата идеја е прво да проанализираме од безбедносен, од економски, од политички аспект, какво влијание и значење во суштина имаат американските избори. Политички настан веројатно број 1 во светот оваа година. Нас не интересира какво влијание би имале врз случувањата во, односно поврзани со Македонија, да не речам околу Македонија, во поширокиот регион, но и глобално на светско ниво. Добро вечер, господа, добре дојдовте. Добро вечер. Добро вечер. Ајде, Ајрилија и со лесно да е, вака машка тројка. Започнуваме. Ајде, Дарко, да започнам со тебе. Зошто целиот свет е фокусиран со погледот на оние резултати кои што ќе почнат да излегуваат? За жал, ние во емисијата не може тоа да го фатиме, бидејќи ќе е после 1,5-2 наутро, меѓутоа сега ќе ја направиме сета увертира, се што им е потребно на нашите гледачи да знаат, да си го дооформат своето мислење ако веќе го немаат формирано, како впрочем и целиот свет кој е фокусиран на тоа кој ќе излезе како победник на изборите во Америка денес. Кој ќе победи е тешко да се каже. Во овој момент очигледно е таму дека трката е неизвестна, под услов изборите да бидат фер. Имаше премногу во ова предизборие, имаше премногу индиции дека тука и таму се случуваат некои работи кои што за нас се незамисливи. Интересно е кога станува збор за изборниот процес во Америка, што таму може да се гласа на начин кој што за нас, например, според наши стандарди е неприфатлив. Например, по пошта, кај нас тоа законот такво нешто не би дозволил, затоа што не е остварливо правото на... Не може да се контролира дека вие самиот гласате и така натаму. Плюс простино со нашава пошта 3 години ќе траат изборите ако гласаме по пошта. Тоа е веќе дигресија една, друго. Ќе видиме дали и како ќе биде од тој аспект. Тоа е посебно интересно, односно дали Трамп доколку загуби ќе ги призна изборите. Истото се однесува во крајна линија и на Камала Харис. Сега, зошто е тоа интересно за светот? Светот не е веќе оној кој што беше во изминатите 30 години. После падот на Советскиот сојуз, кога доминантна сила во светот беа Соединетите Американски држави, така што они сега се принудени, за да го задржат тој примат, да играат на повеќе фронтови. Едниот фронт е, условно кажано, фронтови, едниот фронт е во Украина, другиот фронт е економскиот развој на Кина, кој што посебно, мислам дека посебно ги застрашува Соединетите држави, и затоа пак посебно внимание посветуваше минатиот пат кога беше председател Доналд Трамп, обидувајќи се да го забави тој економски раст, повлекувајќи ги американските инвеститори од Кина. Сега тоа не знам како, доколку победи, не знам како ќе се постави од тој аспект. На првата негова најава е, например, дека 60% за 60% ќе ги зголеми давачките на електрични автомобили од Кина, а во исто време пак како проблем му се јавува тоа што него финансира Илон Маск, кој што пак во Кина произведува електрични автомобили. Имаше една теза дека е можно Маск да е мостот меѓу Доналд Трамп, ако победи Трамп, нели, и Ши Жинпин. Тоа е, да, теза која што денеска и во изминатите денови се вртеше, меѓутоа
Трамп во секој случај, според мене, доколку сака да го оствари тоа што го ветуваше минатиот пат, да ја направи Америка повторно голема, ќе влезе во економска војна со Кина, ќе се обиде да го стопира судирот во Украина, иако Медведев кажа дека тоа не е можно. За да го направи тоа, ќе мора да се откаже од идејата Украина да влезе во НАТО и да ја врати во некаква бафер зона. Да, согласно географската положба која што ја има. Вие не можете да ја преселите Украина да не се граничи со Русија. Има 2000 километри граница со Русија. Поставувањето на ракети во Киев значи дека тие може за 3 минути да стигнат до Москва. Доколку така што јасен е импактот на овие избори врз случувањата во светот. Доколку победи Камала Харис, пак ќе се продолжи политиката на Џо Бајден, кој што сега е веќе јасно, всушност не ја водеше Америка во овие 4 години, и туку тоа го правеше така наречената длабока држава. Бајден беше само фигура, можеби првата година, ако нешто тој одлучуваше. Воопшто се повеќе се наметнува ставот дека во Америка председателот е последен кој што за нешто сериозно одлучува, иако Трамп ќе се обиде тоа да го смени, затоа во тимот го вклучи Илон Маск, кој што најавува намалување на трошоците на администрацијата за 2000 милиарди долари, 2 трилиони долари. Тоа е отприлика негде 150 години Македонија да работи, да произведува согласно сегашниот БДП. За толкави пари станува збор. И со вклучувањето на Роберт Кенеди, кој што пак настапува со кампањата дека ако Трамп победи, он ќе биде во тимот, кој што настапува со кампањата да ја направиме Америка повторно здрава. Согласно неговите податоци, во овој момент 66% од американците имаат хронични болести. Он го споредува тоа со времето на Џон Кенеди, кој што му е чичко, кога имало 4% од американците со хронични болести. 74% од американците тврди дека се имаат прекумерна тежина, 50% од децата, 1 од 3 деца вели дека има диабетис или некоја форма на диабетис, и основната вина за тоа ја наоѓа во тоа што 70% од храната која што ја конзумираат американците е хемиски обработена, како последица на тоа што 1000 експерти кои што работеле во тутунската индустрија по рестриктивните мерки во однос на пушењето се имаат префрлено во прехрамбената односно создале зависност од храната како што постоела од цигари. Втората што се покажа, излезе на виделина во времето на ковид, корумпираноста, он исклучиво тврди дека ФДА, Американската агенција за лекови, е страшно корумпирана. Тоа го тврдат и други експерти во Соединетите држави. Впрочем, 75% од приходите на ФДА доаѓаат од фармацевската индустрија, што, замислете, например, нашата агенција за лекови, да финансираат Реплек, Алкалоид, не државата, и сега фармацевската компанија поднесува на одобрување вакцина или нов лек, а во исто време она ве плаќа. Потоа дел од директорите од таа агенција преоѓаат на работа после истекот на нивниот мандат, преоѓаат на работа во тие фармацевски компании, што е класичен пример на тоа како функционира тој коруптивен дел. Тој се надева дека тоа ќе го измени. Во овој момент, според него, американците трошат 4,3 трилиони милиарди долари на здравство, а се 79-та земја на ранг листата на најздрави нации, зад земји како Монголија, Никарагва, Коста-Рика и слично. Сега, што е битно? Например,
зошто е ова битно, како они ќе го решаваат здравствениот проблем. Па во време на ковид, прво што правеа нашите задолжени за таа работа, доаѓаа на собаѓа на работа и отвараа што се соведите не од СЗО, туку од ФДА или од СЗО, меѓутоа СЗО ги спроведуваше директивите на ФДА. Така што на Федералната агенција за лекови. На пола планета насоките за така што, во ковид пандемијата доаѓаат. А во исто време, значи Кенеди самиот настапува со податокот дека они се 4% од населението во светот, а имале 16% од смртноста во ковид. Како е тоа можно кога трошат 4000 милиарди на здравствена заштита? Меѓутоа, како тие процеси ќе се развиваат во Америка доколку победи Трамп, сето тоа, дури и овие здравствени работи имаат влијание на остатокот од светот, значи во било кој аспект, се едно што, како што реков, светот сега е веќе не е оној од 90-та година кога се распадна Советскиот сојуз. Тоа го покажува и Русија, Кина, создавањето на БРИКС и така натаму. Благодарам. Темелен, воведен став на Дарко. Дарко зборуваше за длабоките промени кои што внатрешно во Америка би се случувале, а на многу начини се поврзани со остатокот од светот, вклучувајќи не и нас. Ајде да зборуваме малце од безбедносен аспект, за она како нанадвор би се променила политиката на Америка, односно не викам би се променила. Сигурно ќе се промени барем на хартија, бидејќи Бајден заминува, нема да е веќе претседател. Камала Харис се обидува да се продаде како пакет на политичар на новата генерација, turn the page, лидер од новата генерација и така натака. Доналд Трамп е сосема друга приказна, сосема исто така поразлична од Џо Бајден. Како цените вие, професоре, дека радиацијата на Америка кон остатокот од светот ќе изгледа од утре натака, во едно или во друго сценарио? Добро, значи зависи тоа кој ќе победи, бидејќи двата кандидати, барем од оно што го слушавме во трката, имаат радикално спротивни ставови за перспективите околу мирот, освен на Блискиот исток, што ретерира делумно во однос на поддршката, па не поддршката на Израел и така натаму и така натаму. Тоа значи дека генерално имате суди на различни концепти, во кои Трамп, например, ќе оди на така наречен концепт на дуализам и билатерални договори, кои што во склоп на се оно до сега што е проектирано таа доминација 30 години која што имаше либералниот свет, се руши и одговара на еден класичен реализам, а не на идеализам како што се форсираше сега, тоа е да постојат институции во кои што тие институции ќе бидат доминирани од или под контрола на либералниот свет и ќе се обидат да либералните вредности ги пласираат како универзални светски вредности. И токму тоа е поривот на Русија, Кина, Индија до некаде во врска со интерпретацијата на тие вредности и конфликтот околу тие сфери на влијание и зони на влијание. Во однос на безбедноста, решенијата може да бидат радикални, меѓутоа ако остане, хипотетички, ако победи Камала, постои голем ризик дека ситуацијата ќе ескалира во однос на Русија, затоа што влоговите таму се дигнати многу високо, ауткамот или излезниот резултат за нив и за тој табор, ако останат на тоа како што го велат, бидејќи тие можат да ретерираат и да ги сменат излезните резултати, за да, како што, например, тоа го направија излезната стратегија сега. Излезната стратегија, да. Тоа е како, например, што русите го направија во Афганистан, кај што се прикажаа како победници, ги сменија крајните цели, рекоа да, ние сме сега победници. Истото го направија во Афганистан, сите коалициони партнери, и ние го направивме таму, па излеговме надвор од Афганистан без да имаме некоја смена. Талибаните чекаа, си се вратија назад и сега не постои некоја смена. И сега истото тоа може да се деси у најлош курс за акција за Украина, за да тие се повечат. Ако останат на ставовите за кои што тврдат, а тоа е опасното дека Русија треба да биде поразена, што тоа значи? Да поразите Русија, тоа значи дека треба да го смените Путин. Ако сакате да влезете таму, тогаш веќе задирате во екзистенцијални прашања. За планетата Земја. За планетата Земја. Прво е за да кажеме за режимот таму во Русија, бидејќи
западната да кажеме западната мисла и либералната мисла се соочи со еден парадокс. Они очекуваат дека под предпоставка дека ќе сака да го сменат Путин од опозицијата во првите година и пол, дека тие ќе бидат оноја движечка сила во која што ќе успеат од внатре да го подкопаат. Како во Украина Меѓутоа, она што сватија дека да, тие не го сакаат Путин, ама се согласуваат со она што се случува во однос на Украина. И тие сватија дека суштина имаат проблем со разбирање на руската култура и перцепциите кои Русија ги има во однос на нивните ставови, нивните вредности, без да зазиваме страна што е исправно, што е, него само анализираме, да. Така. Сега, ако дојде Трамп, он има прагматизам во кој што според него во даден момент можеме да го изедначиме тоа со она што либералната мисла го правеше во 90-тите години. Например, земете хуманитарната интервенција врз Косово во тој момент од аспект на Србија, нели, е радикален проблем, меѓутоа од аспект нивен, дека го ставаат акцентот на заштита на угнетени и така натаму и така натаму. Тоа беше наративот, да. Иако е преседан во меѓународното право. Без одобрение на Обединетите, на Советот за безбедност. Не само без одобрение, туку не постоеше правна основа за да се интервенира во такви услови. После тоа се скрои правната основа преку доктрината Responsibility to Protect, која што ја направија како доктрина најпрвен, а потоа ја спакуваа во право. Сега, за да може Советот за безбедност да носи одлуки врз основа на член 42. Сега, ако го гледате од тој аспект, тогаш и одлуките на Трамп, сега, бидејќи тоа е наративот на либералниот тавор или на демократите, дека ако дојде Трамп, ќе имате, за да може да се смени сето ова, таа deep state, тогаш он би требало од нивна перцепција да влечи потези кои што ќе бидат малте не авторитарни. Тоа значи дека ќе се пресмета, бидејќи за да е намали се она што Илон Маск го вели и така натаму, рачунете дека он ќе треба да отпушти добар дел од луѓе кои што нормално е дека ќе клоцаат, нормално е дека ќе се бранат, бидејќи ќе се работи за нивна екзистенција. Разбира, да. Втора работа е дека за да може тоа да го направи, он беше многу благ во првиот мандат и не успеа да го направи. Тоа некако загуби такт со промените кои што ги правеше кај него брзо и така натаму. Ако не го направи тоа во првиот бран, тогаш ќе се соочи со дополнителен проблем. Зашто? Затоа што за да можете да управувате таа администрација, станува збор за огромна администрација, можете вие да донесете одлука. Меѓутоа, колку енергија ќе имате да ги смените сите тие, нели, нивоа или layers, како што ги викаат, на рангови на луѓе, во сите сектори, внимавајте, не е само дипломатијата, имате во безбедносниот сектор, затоа што моменталниот лидершип во Пентагон не сум најсигурен дека ја дели републиканската логика на нештата, туку многу повеќе е близок до демократската логика. Тоа се гледа во голем број на скоро пензионирани генерали кои што се инфлуенсери, кои што даваат своји мислења и ќе видите дека, например, земете го поранешниот началник или доскорешниот началник Мајли, кој што во даден момент и се спротистави, ако се сеќавате на Трамп, бранејќи, повикувајќи се дека го брани уставот и дека да, тој ќе го почитува председател, ќе ги почитува политичките лидери, но дека сепак му е мил уставот. Така да сето тоа се сега прашања што и како тоа ќе изгледа во пракса. Во однос на билатералните прашања, што значи тоа? Тоа значи дека, како што реков, можеби досегашната логика да се бараат решенија во вин-вин и така натаму, нема да ги видиме. Тој може комплетно да ја жртвува Украина и да прекине со целата таа приказна. Најави постојат, например, денесната изјава на Шолц дека не се согласува Украина да биде дел од НАТО и тоа јасно му е порача на генералниот секретар на НАТО. Е исто така еден индикатор кој што да не знае некои анкети, ние што не ги знаеме. Па добро, сега постојат, имате човек од Франција кој што ставил 40 милиони на обклада дека Трамп ќе победи, вади аналитика дека по дата анализи си таму така натаму дека ќе победи Трамп и дава аргументи за тоа. Не знам дали тоа знаеме за неколку часа. Се согласувам. Значи, сето ова сега води кон еден таков прагматизам. Ја увертира дека е возможна разврска во Украина согласно идеите на Трамп. Односно како да се подготвува светот за новата реалност. Дефинитивно, ако дојде Трамп и ако го следи тоа нема да биде добро за украинците, нема да биде добро за дел од европјаните, меѓутоа за овој како се вика за светскиот мир, од таа перцепција, бидејќи реков, ако остане оваа логика, излезниот резултат е многу опасен. Тоа значи дека вие треба да го поразите Путин, за да го поразите Путин, они рекоа и ветија дека ќе употребат нуклеарно оружје, тактичко нуклеарно оружје.
ќе се повикаат на правото на самоодбрана, тоа ќе биде пак дискутабилно, ќе имаат, ќе немаат право и така натаму, меѓутоа во секој случај тоа ќе значи дека ако продолжи овака, бидејќи оваа војна на ваквиот начин кој што се води е безсмислена затоа што корпорациите веќе немаат пари да испорачуваат. Се што ќе треба да направи Камала е да се ослободи бидејќи ќе има мандат од 4 години, па ќе успее да ја продаде наративот, да дозволи дејство во дистанца, односно длабоко на територија на Русија, од што Русија се плаши, бидејќи се покажа дека С-400 системите имале некоја предпоставка дека ќе функционираат, меѓутоа не се комбат тестет како што треба и немаат време да ги синхронизираат кој што тоа американците го направија со првата и втората залеска војна. И дека имаат дупки таму, дури Iron Dome има дупки, значи постои техники како може да го надитрите тој систем паметен и така натаму, со многу помалку да кажеме со системи кои што коштаат многу помалку, а можат да бидат одржливи на подолги стази. И сега ако го примените тоа значи дека веќе Русија ќе биде сериозно загрозена и тогаш они ќе го задржат правото да тестуваат нуклеарно оружје, бидејќи ќе имаат аргумент, дури и согласното постоечко меѓународно хуманитарно право, да кажат дека било каква подршка на коалициони партнери за да се действува со оружје, значи дека и тој коалиционен партнер е легитимна цел. Ти сега обвинуваат дека НАТО е вмешано во војната, меѓутоа тоа го прават повеќе од политички. Сепак се воздржани, тоа е повеќе наратив, повеќе наратив. Сега ако гледаме како во изминативе 2 години се однесува, не можеме да кажеме дека тој наратив ќе остане празен без или празно само ветување. И тука расте опасноста. Разбирам. Интересно и военото. Воената анализа, мислам, интересна. Тука има еден парадокс. Сега кога размислуваме за Украина, бидејќи Украина е едно од клучните прашања, односно темата мир во светот, односот на Америка кон конфликтите воени во светот е меѓу главните теми во оваа кампања, покрај проблемите со илегалните имигранти, што е во суштина безбедносен проблем на САД, натрешен проблем. Така го продаваат барем од тимот на Трамп, прашањето околу абортусот, околу деноците и така натака, и прашањето за улогата, односно на Америка во колективниот поредок на воспоставување мир е меѓу клучните теми. Но кога зборуваме за Украина, Дарко, сега ние си анализираме од страна едно сценарио, друго сценарио, во суштина анализираме што од двете ќе е полошо за Украина. Така, бидејќи реално не гледам јас серекна варијанта да било кој од кандидатите да победи, дека Украина ќе излече она што сака, повраќање на целосниот територијален интегритет и суверенитет. Од друга страна, кога се работи за Македонија и кога анализираме какви се влијанија од надвор имало во однос на Македонија и прашањата за кои што ние се бавиме, тогаш логично, природно, нормално, веднаш ноктите се пуштени и поинаку веќе нема тука поглед од страна разумен, рационален и прагматичен, туку има емотивен поглед во духот на тоа што во однос на европските интеграции на Македонија би можело според тебе да биде поразлично, повеќе или помалку во зависност од тоа кој ќе победи на изборите, односно дали би влегла Америка во било кој од двете варијанти подиректно да посредува во наводници кажано, односно да ги седне и бугарските и нашите власти и да инсистира на некакво решение. Не сум многу убеден дека премногу ќе се занимаваат со нас. Ако дојде до таму, се извинам, во случај Трамп да победи, тој може, ако дојде воопшто тоа прашање на дневен ред до него, тој може да ја повтори онаа сцена со Вучич и тогашниот председател на Косово, кога ги седна карши него на столчиња како мали деца, да им кажа ова и ова ќе направите и така и беше. Тоа не се спроведе после тоа. Меѓутоа, во крајна линија битен е неговиот однос, неговото покажување на сила и обидот да доминира со таа ситуација и да се спроведе неговиот налог без било какво спротивставување. Меѓутоа, ние не можеме да очекуваме дека не Трамп, било кој, Камала Харис да победи или било кој да биде, дека тој ќе се занимава со тоа што бил Гоце Делчев
и дека, не знам, ќе потроши денови на анализирање на нашата и на бугарската историја или на нашата и на грчката историја. Оно што е за нас битно е, меѓутоа, да ако се смири ситуацијата во Украина, дека тоа мислам дека го разговаравме, меѓутоа дека тоа ќе има позитивно економско влијание на случувањата во Европа, и она што е посебно битно е дека ќе доведе до намалување ќе се воспостави стариот енергетски режим, дистрибуција на газ, и дека ќе дојде до намалување на цената на електричната енергија. Тоа за нас во овој момент е клучно, посебно за голем дел од населението. Многу пати сум го истакнувал тоа, дека Македонија е една од ретките земји каде што населението е оставено да користи во секојдневниот живот скап енергенс, и тоа скапо да го плаќа. Тоа се одразува на степенот на сиромаштија во државата. Од тука за нас е многу битно да дојде до воспоставување на мир таму, што подразбира да победи Трамп. Доколку победи Камала Харис, многумина од Балканот навиваат или сметаат дека е добро она да победи, кои што се противници всушност на политиката што ја спроведува Демократската партија, затоа што сметаат дека на тој начин тој систем кој што го воспоставија и го наметнаа они, тој систем на владење на така наречената длабока држава, дека тој полесно ќе се сруши, бидејќи Харис, односно тие што ќе владеат наместо нејзине, верувам дека некој очекува дека она навистина ќе владее со државата, се повеќе и повеќе ќе заглавуваат во жива кал, што ќе биде лошо во поглед на Украина. За самата Украина исто така, колку и да изгледа тоа парадоксално, дури и да изгуби дел од територијата, подобро е да победи Трамп и да се воспостави некаков мир, ако тоа воопшто е можно, бидејќи јасно е дека таа не може да победи во оваа војна и може само да се истоштува. Јас сум правил една економска анализа пред 10 години во време на оној председател што беше соборен на Мајдан, Јануковиќ, кога русите после го прибра, и тогаш Украина, според тие анализи, според висината на платата, според куповната моќ на населението, тогаш Украина беше најсиромашна држава според тие податоци што ги добив, најсиромашна држава во Европа, со плата од негде 4000 тогашни денари. Тогаш не дека ние бевме многу подобри, тогаш меѓутоа бевме на повисок степен од економскиот развој, а може да замислите, ако тоа било тогаш така, каква е економската состојба на таа држава денеска, кога исклучиво зависи од парите кои што доаѓаат од Запад. Ако тие пари престанат, таа држава ќе банкнотира. Во овој момент, меѓутоа, подобро е тие пари што ги даваат на Украина за оружје да бидат насочени кон некакви програми за економски развој на таа држава, да се врати барем на тоа сиромашно ниво на кое што била, а под кое е сега. Тоа е исклучително битно и за нас, бидејќи оваа ситуација за Македонија не е сосема одржлива, бидејќи не можете да при услови на скапи енергенси, кога сте 100% зависни од тие скапи енергенси, вие не можете да проектирате економски раст на БДП од 5-6%, каков што на нас во овој момент ни е потребно. Подоцна и за Блискиот исток ќе зборуваме за Иран, можните варијанти случувања таму, меѓутоа би требало веќе во моментов да го имаме на линија Јованчо Нумовски од Гласот на Америка од Вашингтон. Јованчо, од тука добро вечер, таму добар ден, добра приквечер. Кажи ми, што е ново, што се случува отаде Атлантикот? Дали има некакви излезни анкети, првични, вака некои кои може да ги сподели со македонската јавност? Добар ден од вечер за вас.
Не, за жал се уште нема никакви резултати, бидејќи се е рано. Има една информација пред малку излезе дека всушност во округот на Нью Хемшир, или тоа е општина во Нью Хемшир, која има само 6 жители, таму се гласало и сите 6 жители гласале и поради тоа се изброени гласовите. И замислете се, тоа е како и што се предвидуваше, како и што и анкетите предвидува, значи ќе биде тесна трка, тројца гласале за Камала Харис, тројца гласале за Доналд Трамп. Толку околу пребројувањето на гласови, како што кажав, се уште е рано, некои избирачки места затвораат во 19 часот, некои во 20, па дури и во 21 часот, зависно и во која временска зона се наоѓа во Соединетите американски држави. Но ќе биде тесно, во секој случај ќе биде тесно, и аналитичарите така велат, меѓутоа и Трамп излезе со изјава дека најверојатно ќе биде тесно. Мислам дека оваа година, тоест на овие избори, Пенсилванија ќе биде одлучувачка држава и оној кој ќе победи таму најверојатно може и да стане идниот претседател на САД. Во колку часот се очекува Пенсилванија? Некаде 3 наутро по македонско време, 3,5 така некако. Тоа би било 9,5 по источно време, така? Најверојатно првите резултати од Пенсилванија и од источниот брег на САД ќе биде некаде после 20 часот, тука значи после 2 пополни по македонско време. Оно што исто така интересно, бидејќи по пандемијата знаете дека се гласаше, имаше и предвремено гласање, јас гласав предвремено, пред неколку дена, бидејќи денес сум нелипатен, има и гласање и по пошта. Во тој случај гласовите прво се пребројуваат они од предвременото гласање, па од тие што доаѓаат по пошта заедно со гласовите кои што се собираат денес, а потоа на сето тоа се додаваат и оние гласови кои стигнале по пошта, а задоцниле или не биле навремено испратени. Едно македонско прашање, може? Дали изборниот ден помина со некакви нерегуларности, односно сериозно, со какви проблеми се соочува? Немаше нерегуларности, барем така и сите медиуми јавеа дека изборниот ден буквално поминува во мирни избори, без некои поголеми нерегуларности, иако од FBI и од другите безбедносни агенции изјавува дека е можно да се случат некои дезинформации или нешто што би ги навеле граѓаните на САД на нерегуларности, меѓутоа за сега нема такви примери. Доналд Трамп исто кажа дека до сега немал забелешки околу нерегуларностите кои дали ги имало или воопшто ги имало на овие избори. Може ли да се очекуваат некои излезни анкети подос, например, по втор пат кога ќе се слушнеме со тебе за некои 2 часа, нешто повеќе од 2 часа? И јас навистина не знам, бидејќи и овдека во САД веќе првичните информации ги очекуваат после 19 или 20 часот, значи после 2 часа по пополнив по македонско време, меѓутоа ги пратиме сите тие наставни избиднувања, бидејќи нели Америка е голема, има многу општини, многу окрузи кои се со помало население и од тука може би тие веќе гласови ќе бидат пребројани па и објавени, така да доколку имаме и се што имаме ќе го споделиме. За сега само тие 6 гласа се изброени официјално што се однесува до округот во сојузната држава Нью Хемшир, од кои тројца гласале за Камала Харис, а тројца гласале за Доналд Трамп. Среќа не живееш таму, иначе ќе беше многу тешко да одолеам да те прашам во кој табор си припаднал ти. Уште едно последно прашање, дали може да очекуваме како во 2020 година
неколку денови да трае изборниот процес, односно да има толку долго пребројување на гласовите мислам во Џорџија, дека беше минатиот пат главниот проблем, некои 5-6 дена се чекаше на добројувањето на гласовите таму, или правилата на игра се променети за разлика од периодот, бидејќи тоа се уште беше ковид пандемијата и други специфични правила владеа? Да, најверојатно да, поради пандемијата и постоја такви одлагања или пребројувања на гласовите. Мислам дека оваа година нема тоа да се случи, иако во Соединетите Американски држави е познато дека некои председатели, еве на пример, ќе го земам како за пример, кога Џорџ Буш се кандидираше за председател против Ал Гор, изборните на Флорида пребројувањето беа донесени на 12 декември, 4 или 5 недели после 5 ноември, што така да не е ништо исклучено, меѓутоа според оние последни информации кои денес се вртат по медиумите и тука во САД е дека најверојатно можно е да се знае и уште вечер победникот, со тоа што во Џорџија веќе имало досега најмасовна излезеност и мислам дека таму нема да има проблем околу броењето на гласовите, но како што кажав, ќе се повторам еднаш, најверојатно оваа година одлучувачка држава за победа на председателот, како што апелат и тука, ќе биде Пенсилванија, која има 19 електорски гласови и зависно на кого ќе му припаднат тие, најверојатно и тој ќе биде идниот председател. Има ли некакви информации во однос на излезноста на самиот изборен ден, особено од републиканскиот табор, бидејќи се покажаа одлични во на early voting, предвремено гласање и вечна големата дилема, големото прашање беше дали тоа се гласови кои што секако би гласале на сам ден на избор или сепак успеале да излечат да гласаат луѓе кои што обично не би гласале, односно мобилизирале, енергизирале навреме поголема маса на луѓе, дали има некакви информации на таа тема и второ, дали има се уште дропаут кај жените и во урбаните средини, две таргет групи на кои што се надеваше Камала Харис, а не се покажаа баш во на предвремено гласање. Иако процентуално знам дека женската популација е во рамки на границите од минатите избори, меѓутоа очекуваа повеќе, претпоставувам, оваа година. Искрено да ви кажам, не се зборуваше за тоа, меѓутоа утринава првите информации кои ги добивме беа тоа дека повеќе од половина од вкупното гласачко население во Соединетите Американски држави излегло на предвремените избори, значи до неделата, или гласале по пошта, што е некаде повеќе од 80 милиони американци го дале својот глас. Неофицијално и она што се шпекулира, а не се уште статистиките не се излезени, се дека најверојатно таквите гласови од предвременото гласање би можело да бидат оние на поранешниот председател Доналд Трамп, бидејќи тој најмногу според нив кревал врева или апелирал до неговите републиканци или граѓаните на САД кои гласат за него, тоа да го направат на предвремените избори или да гласат по пошта, да не чекаат до последен ден, за да најверојатно тој сака да знае што побрзо дали како стои работата, да. Ги усвоил тие гласови или не. Благодарам Јованчо Нумовски од Гласот на Америка, Voice of America, во живо од Вашингтон, во Гласот на Македонија, Алфа телевизија и специјалната емисија Америка Одлучува. Јованчо, ќе се слушнеме, ќе се видиме повторно подоцна. Ти благодарам за ова вклучување. И ако има нешто, барај ти, не чекај ние да те бараме. Нема проблем, нема проблем. Океј, пред да го вклучиме и вториот линк, тоа е поранешниот директор на Агенцијата за разузнавање Зоран Иванов, професор на еден универзитет во Анкара, Турција, со кој што исто така ќе зборуваме за некои безбедносни аспекти. Сакам вас да ве прашам во однос на влијанието на Соединените Американски држави во Македонија преку разноразни фондации, преку разноразни грантови програми кои ги дели. При тоа не мислам тоа да се доживее во заграда само од негативен некаков аспект. Едноставно тие својата политика си ја спроведуваат на одреден начин, меѓутоа факт е дека помогнале во обидите за изградба на капацитетите на многу институции во Македонија. За дел од нив знаеме, за дел од нив
Не знаеме институционалната помош, очекувам дека би продолжила, меѓутоа доколку America First стане повторно национална политика на Америка, што тоа би значило за таквите полуги кои што ги користат овдека? Па тоа самото по себе значи дека ќе има кратење на тие буџети во смисла на Насекиравте многу луѓе сега. Па не, тоа е реалноста, бидејќи целата логика е оптимизација на тие трошкови, затоа што целата филозофија на начин на решавање на проблемите ќе биде поинаква. Овој, како што реков, е класично идеолошки пристап кој што бара градење на да кажеме, така наречената track to дипломатија, која што е неформална или градење на таа мека моќ. Во тој либерален концепт е подкрепа на граѓанското општество, подкрепа на активизмот кој што би требало да биде предвестник и watchdog на властите за да може да се испорача таа либерална идеја. И преку тоа се прави тој инженеринг, во смисла на тоа се даваат грантови за јакнење на тие локални капацитети и така натаму, што во принцип е убава идеја и е добро осмислена. Како тоа се реализира и каков инженеринг постои таму, тоа е нешто друго, така е. Сега, по таа логика, ако одиме по она што тие го најавуваат, ќе има големи потреси овде, ќе има кратења, не значи дека ќе прекине тоа, ќе има дефинитивно кратење, ќе има преиспитување. Тоа според мене, во даден момент, јас имам проблем само да видам како тоа ќе го спроведат они, затоа што убаво звучи тоа на хартија и во корпоративен дел е една работа, оно што го прави Илон Маск, во државнички дел, во statehood дел, е малце поинаква работа, затоа што Илон Маск, за оние кои не знаат, отпушти некои 40% тоа му се може, значи од вработените во Твитер. Сега тоа може да се внимавајте, сега тоа може да ја направи сериозен проблем бидејќи овие луѓе кои што ќе ги отпуштат тие имаат мрежи. Тие мрежи покрај формалното действување се направени за неформално действување, има акумулирано огромна моќ преку кои тие ресурси се дистрибуираат. Односно да ја објави војна на длабоката држави да ги зајакне капацитетите. Значи ова не е дека сега пак ќе кажам, не зазиваме страна, тука само ги анализираме работите за да кажеме дека тоа може да направи сега сериозен бунт внатре и дури да се појави сериозен отпор, да ако згазат цврсто, ако имаат веќе планови како тоа би го спровеле, како ќе го операционализираат тоа, што тоа ќе значи, бидејќи внимавајте, може да ви се јават непредвидени повратни механизми да некои делови прекинат да ви функционираат, затоа што целата претпоставка во изминатите 30 години е изградена на тој принцип, на тој широк пристап, ако може така да се каже, кој што почива на дел од академија, дел на корпоративни функции, дел на аутсорсинг. И сега ако вие тоа го скратите, бидејќи таму се трошат огромни пари. Вие и тука има тие сега тоа се тие дилеми дека либералната демократија суштина е исклучително многу скапа ако сакате да функционира. Една од причините зашто земјите како нас и во добар дел од источна Европа имаат проблем со функционирањето е затоа што голем број на претпоставки ние кои ќе чуеме, кои ќе треба да имплементираме такви работи, голем број од претпоставки ги немаме. И функционираме на социјалистички начин кај што државата суштина се очекува дека ќе ги влече сите конци, ама тој аутсорсинг за тие, затоа се тие трилиони кои што ги слушаме пари кои што треба да ги направат, што им сметаат на нив. И сега сето тоа во корпоративна логика има смисла да се оптимизира, да cost benefit анализа да се направи. Меѓутоа внимавајте, тоа е и клопката која што почнува да ја подјадува внатре самата либерална демократија, бидејќи они немаат одржливост. Таа одржливост, тоа немање на одржливост го препозна Кина и Русија, бидејќи они спроведуваат corporate state, значи затоа што таму не се интересни изборите во Русија, не се интересни изборите во Кина, бидејќи се знае однапред кој ќе победи. Затоа не правиме емисии, и они имаат луксус, пазете, они имаат луксус да си дозволат и да погрешат нешто и да доколку да погрешат да може да го исправат, не знам дали ме разбирате. Сега сето тоа овде може да појави негативни да кажеме повратни врски кои што во крајен екстрем може да предизвикаат и внатрешен бунт. Тој внатрешен бунт, бидејќи внимавате, имате голем број на полицајци кои што се сега веќе на високи функции. 8 години, значи претходно 4 Трамп не успеал да ги смени. Претходно бил Обама, значи имате 8 години, тоа се веќе генерации на лидери кои што имаат изградено свој зборам етаблирано и испуштено пипци кои што во таа deep state, како сака он да го реши тоа, ќе има отпор. Тие луѓе имаат огромни пари,
Имаат, значи земете само корпорацијата кој што овој табор се спрема да ја реши. Имаат големи ресурси, големи пари, огромна моќ на мобилизација и внимавајте дека тие точно е дека Елон Маск направи сериозен предизвик и удар на тоа контролирање на наративот, нели, бидејќи најголемиот број на мас медиуми и мајстри медиуми ги контролира демократскиот табор. Единствено Fox News нешто има, нели, свое влијание, но еве на пример е податок само е факт дека Вашингтон Пост кажа дека ќе нема да зајде на страна и одма загуби 200.000 претплатници. И тоа се податоци кои што сега сами по себе кажуваат дека ќе имаат некакви, нели, ефекти. Реактивна е таа публика, да. И ја не тврдам дека тоа ќе оди во екстрем. Се надевам дека ако они, нели, победат, условно ќе знаат како тоа да го изменуваат, меѓутоа може да биде опасно и велам може да предизвика и внатрешен проблем. Сега ќе направиме една анализа со следниот јавувач во живо, не од Америка, туку од Турција или Туркија, како што сакаат да кажат домакините на Зоран Иванов. Повтор пат во еве еден ваков формат на Алфа телевизија, да не губам од времето. Инаку професор на универзитет во Анкара, поранешен директор на Агенцијата за разузнавање и човек кој одлично ги разбира односите и на Балканот и на светско ниво. Мислам дека си токму во Аризона и визитинг професор на еден универзитет, ако не грешам. Добро вечер и добре дојде. Добро вечер. Дали се слуша? Да, се слушаме. Дали не слуша, Зоки? Да. Супер. Прво прашање. Турција сака да се наметне како еден од главните играчи на Балкан. Не да се наметне, еден од клучните играчи на овој регион, Балканот, Блискиот Исток. Од друга страна, Америка е главниот играч или најмокниот играч на светската сцена. Како таму јавноста гледа на изборите во Соединетите Американски држави, имајќи го предвид имајќи ја предвид свежата меморија на се што се случуваше изминативе десетина години во Турција од 2015 година навака? Пред се благодарам за можноста за гостувањето. Поздрав до гледачите на Алфа телевизија. Дали се слушам? Да, повели, Зоки. Така. И искрено да ви кажам, следејќи ги проблеми со конекцијата? Падна конекцијата. Добро, ќе се обидеме да го добиеме повторно за некоја секунда. Зоки, дотогаш Дарко, ќе има ли обвинување за руско мешање ако работите не тргнат по планираното? Мора да има нешто руско, нели? Или па Велешко, не знам сега. Сега имаше една господја во години малку меѓутоа испее една песна за Трамп, може музичка пропаганда да не обвинат дека спроведуваме сега од Македонија. Ако Трамп победи, сигурно. Ке има изговори, мислиш? Сигурно ке има некакви изговори, некакви обвинувања кон Русија. Ќе му вадат дека се слушал со Путин и не знам што. Меѓутоа, се зависи од тоа како он во таква варијанта ќе се справува и со пропагандната војна што ќе се води против него, која што сигурно ќе биде жестока, нема да му дадат никаков одмор, и како ќе се справува со таа така наречена длабока држава. Он минатиот пат беше самиот се обкружи со луѓе кои што за Майк Пенс вели него не знаел, морал да го земе. За Џон Болтон, кој што му беше советник за национална безбедност, вели тој ќе паднеше некој детски дрон во Америка, тој велеше дека е Трамп. Тој велеше дека е руски, сакаше да војуваме со Русија. Майк Помпео му се јавувал и го молел да не ги објавува документите за атентатот на Џон Кенеди, затоа што тоа ќе урнело институцијата.
Во кампањата Роберт Кенеди истакна дека на изборите во 2020 година 51 офицер на ЦИА биле вмешани во манипулирање според неговите зборови, значи го цитирам, во манипулирање на тогашните избори. Така што, ако Трамп победи, секако ќе има, почнувајќи од обвинувања за Русија до се што е можно ќе се вади нечист веш, што би рекле. Ние за да се попречи, бидејќи таа структура на вистина е, како што речи професорот, таа структура на вистина е моќна, располага со многу пари, ќе даде отпор. Во тој случај се ќе зависи од тоа како он ја научил лекцијата од предходниот мандат и од предходните 4 години, колку во тоа ќе му помогне самиот Илон Маск за да се справат со таа ситуација и во тоа и ќе зависи од тоа дали ќе биде во право он кога тврди дека може да издействува за неколку дена мир во Украина, или ќе биде во право Медведев кој што вери дека тоа не е така и доколку бидат во право аналитичарите кои што тврдат дека проблемот таму е многу посериозен од тоа кој е председател на Соединетите држави. Благодарам. Додека ја провериме врската со господинот Зоран Иванов, сега е вистински момент да го повикам првиот блок на реклами. Зоки ќе го вклучиме подоцна, а веднаш после рекламите би сакал да ви најавам ексклузивно интервју со американската амбасадорка Анджела Агелер, за прв пат во еден ваков формат како амбасадор на телевизија Алфа. Го снимивме пред неколку дена посветено на изборите во Америка, но и на случувањата во Македонија. Така да веднаш по рекламите следи интервјуто со амбасадорката Агелер, па се враќаме во студиото. Останете со нас. Како што ви најави, во моментот во Американската амбасада во Скопје имам честа да разговарам со амбасадорката госпоѓа Анджела Агелер. Ќе разговараме за сите актуелности и во нејзината матична земја и во нашата матична земја. Madam Ambassador, thank you for having us on this special occasion. Thank you so much, Bogdan. I'm really delighted to chat with you and have a chance to meet for the first time. Thank you. Is this your first time on Alpha TV? It's not that my first time on Alpha TV, but it's my first time talking to you on Alpha TV. Hopefully not the last. Hopefully not the last. Let's see how this goes. Oh, okay, great. Tell me, have you already sent your absentee ballot? Absolutely. I did about, I think it was 3 or 4 weeks ago. I think it's one of the really important, and I'll even say sacred duties and rights and privileges of a citizen to vote. And so I definitely did that. I'm a resident of the District of Columbia, Washington, D.C., and so I was very, very happy to submit my vote by absentee ballot. Yeah, you send the similar messages on our elections here. I mean, the last elections, that it's very important for the people to get involved in the process and vote. Can you make a comparison on other levels between the elections in the States and the elections that you've seen many elections around the world, but we're talking about Macedonia, regarding some similarities or differences besides the electoral system. It's quite different, we know that, but the media coverage, the relations between the people during the election season, although in the States it's quite long. I mean, the campaign starts a year and a half before the elections. But about the atmosphere in the society. Yeah, you know, first of all, 2024 has been an amazing year for elections, right? I mean, I think at one point I read somewhere that over 70% of countries in the world were having some form of election this year, and there were then EU elections.
And so we've seen a lot of focus on that process and the fact that even though different countries and organizations handle elections differently, it's been a great study for democracy. This year has really been sort of a master class in how different countries manage their elections. And what we also see, and I think this is important, and I talked to a number of your colleagues about this, is the difference between the kind of language that one hears during a campaign versus the kind of language that we hear after a government is elected. And so the first and most important thing is, again, that the citizens participate. And I've always personally felt, Bogdan, that I really don't have a right to complain unless I voted, because then You're I on the same page. Yeah. I mean, I think if you're going to participate in your democracy, then you have a right to voice it. And I frankly get a little bit tired of people who say, I'm not going to vote, but I'm very angry about X, Y, or Z. And so I think that dialogue between the citizens and those they choose is a really important one. And we have seen in this country and other countries around the world how that dialogue shifts once a government gets into place and starts to govern versus how they spoke when they were campaigning. It's quite different, of course. The responsibility, for instance, it's not non-existent during the campaign, but it's quite different when you're in charge of 2 million or 250 million people. Right. But are you surprised by the interest that people in Macedonia, for instance, have for the American elections? I mean, a big part of the nation, I believe, sees them as some big event, which is globally, of course. But there is quite a big interest in, and people get to pick a side. I'm for Trump. I'm for Ms. Harris. How do you see that phenomena? You know, I talked to many other ambassadors in Europe and in the Balkans especially, but I have friends around the world, and I honestly feel like most of the world right now is waiting to see what happens with our elections. There will be a change of administration. And this is one of the important things, is that because President Biden withdrew and supported his vice president, that there is going to be a change. And so people are very interested in what that means. And it's one of the things that... They ask you for opinions, I guess. Yeah. What's going to happen if so-and-so? And what about if so-and-so? That's why I'm here also. I know. And you know, first of all, I don't know that there has been an election that is this close. Perhaps there has been in American history, but certainly not in my memory. And so you can look at the polls every day, and I have to confess to you that I'm kind of a polling junkie, which is not a very healthy thing because polls aren't necessarily trustworthy in all cases. Sometimes they're used as a propaganda, but exactly, and sometimes they're just flat wrong. Yeah, that's right. And so, and we've seen that not only in the United States, but in other countries and here as well. So, so you can obsess about those, as I sometimes do, but at the end of the day, whatever happens on Tuesday, first of all, we may not know who's won for some time. Yes. And so people are watching with great interest, as are, I think, almost every single citizen of the United States, to see what happened. The last time former President Trump confronted a lady at the elections was 2016, and I remember then one of the key points of his campaign was America First. I honestly, I don't quite remember if in 2020 he was talking about America First, but now the subjects which are talked in the campaign are more domestic problems, immigration, illegal immigrants, ban of abortion, yes or no, etc. I mean, the main talking points are not connected to the American foreign policy. Right. But we are most interested in the elections because of
because of that. Do you have any glimpse, maybe, what might change? Because, yeah, there will be a new administration, either under Ms. Harris or under Mr. Trump. Yeah. What do you expect as an American ambassador in a distant country? Yeah. What might happen one way or another after the election? Well, I think, and that's a great question, and you framed it perfectly, because I think, again, this goes to what people talk about, again, whether it's in the United States or here, is almost always focused on domestic issues. You want to talk to the voters where they live. You want to talk about the issues that they care about, and generally speaking, most voters in any country are concerned about what we call in the U.S. kitchen table issues. It's the economy, it's jobs, it's opportunities, it's education. And those are the things that I hear from people in this country that they were also focused on during the elections. Then when you actually begin to govern, you look at things like, how are we dealing with foreign policy? So I joined the Foreign Service 26 years ago, was when I became a diplomat. And I have served under 5 presidents. And in that period, as as they've gone back and forth, parties have gone back and forth. They've swapped in that period. And I've worked for 8 secretaries of state. And so while I can't necessarily give you a glimpse into the future, I can tell you that based on my own personal experience as a diplomat serving overseas, foreign policy really doesn't change that much. I know there are those who don't particularly like that answer and think that if we get one or the other, that this is dramatically going to change our trade policies or these sorts of things. And the answer is, so far, at least in the 26 years that I've been following this very closely, it really hasn't. So my expectations of how we interact with this government and with the citizens of this country is that we will continue to work on the issues based on the values that we all share together and that work for both of our countries. Let's learn from the history. Narrative is perfect to get into the domestic political talk about the Macedonian political reality and our EU integrations, etc., because we actually do have a history problem in our well, you relations. have a lot of it. Yes. We have a lot of history here, so but, probably neither country can comprehend the amount of history which it thinks it owns rights to. But nevertheless, the goal of the United States is regional stability in the Balkans. Can we have a regional stability in the Balkans without a fully incorporated Western Balkans in the EU? I think that's really an important question that I know many people really grapple with. It is frequently said that those who ignore history are doomed to repeat it. And I think that's an important thing to bear in mind as we look at what has sort of brought us to the point where we are today. But even more importantly to me is how do we take that history and learn from it to move forward? Because history can be a great tool and a great resource. It shouldn't be a burden that holds a country back. And frankly, I see many in this country, in North Macedonia, who are very keen to take those lessons and move forward. And I truly believe very strongly that the successful, secure, prosperous future of this country lies in the European Union. You're in the heart of Europe. And that trade, opportunity, security is enhanced by formalizing that relationship. Now, is it hard? Has this country faced more challenges to that aspiration than any other? Yes. And I know that difficult decisions have already been made, and that high prices have already been paid by the citizens of this country. But I hope that taking those lessons will help them support and urge the government that they elected to move towards and further along the European integration and Euro-Atlantic integration. Madam Ambassador,
I would like to ask you a question and require an answer from a human perspective. Because I guess, I mean, you work, you have your briefings, you have your meetings with the different politicians from Macedonia, with the media. I'm not sure if you have the time to have some chit-chat interactions with regular people on the street, but do you understand our fears and frustrations from a human perspective about that after all these years, Macedonians feel insecure, feeling that we don't have the full circle when our statehood is in questions, that we're being negated not just at home but everywhere around us. Macedonians have problems in Greece, in Bulgaria, some specific problems in Albania and Kosovo. From a human perspective, do you understand our fears and frustrations about the national questions? I believe I do. I can never understand it to the extent that a citizen can, but at every opportunity, and this is the second time I've served here in Skopje, and I had the great benefit of arriving as ambassador with many friends that I had gotten to know when I was here previously, including a lot of journalists, because I had been the public affairs officer. And I so enjoy traveling around the country. Yesterday, I was in Negotino and at a farm outside of Negotino. I was speaking with women farmers, and then I had the great opportunity to speak with a group of young people who were studying media literacy and had a debate club. And we're talking about activism and other issues. And this is one of the things that I hear from, as you say, as one human being to another, that very real frustration, some anger, some fear about where does it end. I hear that everywhere I go, and I do understand it, and I also recognize that there is a sense of having already given so much and changed the name, changed the flag, done these other things, and questions from young people about their, you know, what's in it for me? Why should I stay here? What is this country offering me if we, you know, have yet another obstacle to getting into the European Union? So I do hear that, and I really understand it as deeply, I think, as a foreigner can. And I also believe that the solution is to get in. Is to get into the European Union, take your rightful place within that organization so that you and all of the other citizens can reap those benefits. And I think that's incredibly important. While we're on the subject, one last question regarding our EU integration. Great to hear that you do have the time to speak with everyday normal people. Have you seen or sensed anywhere that in Macedonia somebody discriminates other people or has some issues regarding the, let's say, Bulgarian minority in Macedonia, which we are being kind of accused of some political centers in Bulgaria? Because me, as a native here, my opinion is totally different. We don't have problem with anybody living here in Macedonia. What is your view on that subject regarding the possible eventual discrimination against, let's say, Bulgarians in Macedonia? Thank you for asking me that, and I will tell you that personally I have never witnessed it, and we have certainly asked a lot of questions about whether or not others have experienced it that they would like to share with us. I have not. That's, you know, in any society, in any community, there are people who are willing to be kind of nasty about other human beings. Of course. And there are those here in this country, just as there are in the United States. But the majority of people of this country are warm, generous, caring, very embracing, and I have never experienced that. And I have never seen
anything but people around this country being very open to others from any other culture, including the United States. The very fact that you came back here after 10 years, I mean, it speaks about us that you like being here, right? You know, I love this country. I have grown to really, really care about it and care about the people of this country. What is the biggest change you've witnessed in those 10 years apart? You worked here from 2010 to 2013, then came back in 2023. Yeah. You know, it's fascinating because... besides Skopje 2014, okay. Yeah. Well, that had started before I left. Yeah, that's a separate conversation probably, but... Next time we'll talk about architecture and music, okay? Okay. You know, it's so fascinating because something, and I continue to follow the country even when I wasn't here. It is so fascinating to me because some things are very different. I mean, you got into NATO. When I left in 2013, I honestly did not see a path forward for changing the name. And the issue with Greece was still there, and I thought it's never going to happen. The Bulgarian issue never existed. And yeah, that hadn't come up. And so it was really such a triumph to have this country join NATO. And since joining NATO, North Macedonia has been an incredible partner and ally. They have contributed, they were the 4th per capita contributor to Ukraine assistance, and have really stepped up and offered an enormous amount. And I firmly believe that when you do join the European Union, it will be the same thing, that you are great partners. And so, you know, we just want to do what we can, as a non-EU member, of course, to do what we can to support those hopes and wishes. You mentioned that earlier in some other interviews that you never imagined leaving the country in 2013 that we'll get to the name change. Maybe our neighbors got used to that, us being ready to make big sacrifices. Yeah. But the way things stand now are different than 1 year ago. Yeah. We had elections, people chose a new path, new way, so we'll see how it goes. What is your first impression of the new government? We can talk about it now. It's maybe 4 months. Yeah. They've gotten through the 100 days. Yeah. You know, I have to say, in my interactions and in a number of issues that are very important to us, and important to us because the people of this country have told us these are the issues that are important to them. I have found great cooperation. I've found a willingness to be receptive to our ideas, which are not always the same as the government. Of course not. But I have never found that the Prime Minister, the President, or any of the ministers are unwilling to listen. There are still enormous challenges. And I think as we look at some of the openness towards trade, towards infrastructure, towards energy has been really, really very, very strong. But there's still a lot of work to do on corruption, on the judiciary, on rule of law, on education, and also in the health area, I think. So there's a lot to be done. Yeah, my wish is that those were the main topics regarding our EU integration, to talk about actual problems and solutions to them, not about the medieval part of the history. And I think you're right. That's what people want to talk about. They don't want to talk about what happened 1,000 years ago, or even 200 years ago. Yeah. They want to talk about today. Let's hope that we will be brave enough. What was it? Land of the free, home of the brave. Mm-hmm. So we get to live our freedom the way we want. At the end of this interview, I would like to ask you, you've been around the world during your missions. From what I've read, Pakistan, Vietnam, France, India, Burkina Faso, Hungary, Central African Republic. Mm-hmm. But one thing was more interesting for me in your biography, that before you started working in the State Department or the voluntary mission in Central Africa, you worked in
the National Gallery of Art in Washington, D.C. I did. So, you've painted Macedonia as a picture. What would have been? I saw there's an impressive collection over there. So you've worked surrounded by incredible. Even Da Vinci, the only Da Vinci in the States, right? Rembrandt, the other Flandrian, Italian, French masters. What picture would Macedonia be? Would it be Guernica, or would it be Dali's persistence of memory, or maybe some perfect Rembrandt? A perfect Rembrandt. You know, I was, that's a great question. I've never been asked that, and I wish I'd had more time to think about it. But I will tell you, I was just in Vienna, and I had the great privilege of going to a Rembrandt show at the Kunsthistorisches Museum, and it's very wonderful. If you get a chance, I highly recommend it. And I also had the great opportunity to go to a Chagall show that's at the Albertina. They have wonderful museums there. And I would suggest that that maybe this country is almost a Chagall. Perhaps not a Rembrandt, because that's a little more traditional. And the reason I say that is that one of the things that I think is so captivating about Marc Chagall is his history. That's right. He was a Jew from an area that is now in Belarus, had very, very challenging life experiences, suffered in many ways through his whole life, and yet there is a kind of whimsy and poignancy to his art that is really captivating. And there's both a combination of some sadness and disappointment that's combined with this beauty of hope. So I think you're a Chagall. I only imagine how would you have answered if you were ready for the question. Great answer. I'm going to have to think about it. Thank you for the last question. If we imagine better future being treated fairly by everybody else around us and everybody in the organizations to which we aspire, having in mind the motto "Imagine Then Do" from University of Utah, right? What should we do to get that better future with fair treatment, as per your point of view? Yeah. Like a message to the Macedonian people. It's to do what it is that you want to do. Do the things that make you feel positive and feel that you are providing the best opportunities for your future and the future of your family. Do what you need to do to make sure that your kids have the opportunity, that this is a country where even if they leave for a few years or they go to school in the States or whatever it is, that they want to come home. That they want to come home and bring their expertise and knowledge back to North Macedonia and to be the future leaders of this country. That's what I hope for this country. I think it's enough for this interview. I mean, I qualified myself to get another one, right? Yeah, absolutely. Architecture, music, and... Yeah, architecture might be brief. Thomas Jefferson was an architect. He was. Yes, he Monticello. was. Have you ever been? It's great. I think he designed university complexes. Yeah, University of Virginia. Right, University of Virginia. So we can talk about that that's next time. Madam Ambassador, it was a pleasure having you on our program. So until the next time, good luck. To you and everybody in the States on the elections. I hope everything turns fine whichever way it turns. So I'm sure it will. Thank you once again for this opportunity. Thank you so much for having me. Тоа беше разговорот кој што го направи со амбасадорката Анџела Агелер. Ги слушнавте пораките, мене најголем впечаток ми оставија два моменти. Првиот дека беше доста искрена во однос на тоа колку не разбира нас како луѓе и сите оние емоции кои што ги чувствуваме во однос на сите наметнати и во случајот со Бугарија измислени проблеми кои што ни стојат на патот на нашата подобра реализација како држава и општество. И второ, дека ете и таа и сите во Американската амбасада не забележале случај на дискриминација на
жители во Македонија, специфично на бугарското малцинство, нешто што е токму дел од оној измислен проблем за кој што зборуваме и ни стои на патот кон Европската унија. Како ќе се одвиваат работите на тоа поле, ќе видиме. Уште неколку минути со моите први гости вечерва, Дарко Јаневски, Методи Хаджијанев. Сакам да ги искористам, Дарко, да те прашам нешто преска го предјавив како прашање, нели зборуваме за импактот на американските избори, односно епилогот таму во однос на нашата реалност. Сега може да одиме малку пошироко, регионално или па континентално, ако сакаме на ниво на Европа. Тоа е доколку има промена во надворешната политика во однос на случувањата на второто жариште. Зборувавме за Украина, сега да позборуваме малку за Блискиот исток. Што може да очекуваме ако наредната администрација реши да ги заврши конфликтите таму, односно да го угаси пожарот кој што се разгорува? Па ќе мора да го угаси на не знам на кој начин, меѓутоа ќе мора да го угаси со тоа што нема да го заврши. Значи тој конфликт таму, тој конфликт ќе остане замрзнат. Израел е во овој момент единствена земја во тој регион која што е вистински сојузник и каде што Соединетите држави е некаква база, стратешка точка на која што тие може да се потпрат, посебно откако по создавањето на БРИКС, отклонувањето на Саудиска Арабија, на арапскиот свет и така натаму. Така што поентата е дека се едно дали ќе биде Трамп или Камала Харис, тој конфликт ќе мора да го смират, меѓутоа не и да го решат. Тој ќе остане таков како што е, повремено ќе ескалира, па ќе се смирува, потоа после известно време повторно ќе ескалира. Тоа е една константа за која што зборуваш и Агилер, дека нема да се смени, а во однос на другите делови во светот, она рече дека надворешната политика нема да се смени. Тоа претпоставува, мислеше на Балканот, се едно дали ќе биде Трамп или Камала Харис. Во однос на другите делови, мислам дека веќе зборувавме и дека доколку Трамп победи, ќе има, ако ништо друго, барем обид за драстична промена. Знаете, во минатиот мандат тој дури тој организираше средба со Северно, така се поздравуваше со него, се обиде тие односи да ги затопли. Како што реков, мислам дека ќе отвори економска војна со Кина. За Украина веќе доволно зборувавме. Благодарам, професоре. Во јули месец, кога Трамп го најави Джей Ди Венс за негов подпредседател и кога ги дознавме сите ставовите на Джей Ди Венс, напишавте еден статус дека многу брзо светот ќе треба да се прилагоди на новата реалност и во неа не е најасно дали поделбата ќе биде по национална, односно територијална или идеолошка поделеност и поларизираност. Велите, за нас е многу важно кога и како ќе го препознаеме вистинскиот момент. Тоа е да си ги засукаме ракавите и да почнеме да ги решаваме реалните проблеми со мизеријата која не труе 30 и кусур години. Со други зборови, да се помириме дека центарот на светот е на друго место и ако не си ја напишеме домашната, никој нема да ја напише за нас. Како ви изгледаат сега овие ваши предјавувања, прогнози на неколку часа до осознавањето на новата политичка реалност? Па ја мислам дека ако има смена, значи во однос на таборот кој што ќе ја води Америка, ќе има смена и во однос на политиката. Не се согласувам до крај дека нема да има. Сега ќе ви кажам зашто. Методот на решавање на проблемите на Трамп ќе биде и на Венс ќе биде многу поинаков од оно што сега го прават. Тоа значи дека они ако сакаат да пристапат кон проблем со Кина, да го решаваат, бидејќи од таму им иде најголемата закана за нивната екзистенција во однос на супериорноста и они се чувствуваат, кога големите хегемони се чувствуваат загрозени, тие прават некои работи или потребуваат сила, почнуваат да ги менуваат ставовите, а тоа го чувствуваат од Кина. За да ја скратиме, бидејќи имаме многу кратко време, зошто сметам дека ќе има промена? Значи, они ќе гледат на проблемите решање на прагматично. Сакаш, не сакаш, ова е крај. Ако се устроиш и ако фатиш чекор, фаќај чекор, бидејќи тоа се новите правила на игра.
Зошто е тоа битно? Затоа што сите проблеми, ако гледате на Балканот, под предпоставка се решени преку мир, преку таа предпоставка дека сите држави ќе се интегрираат во Европската унија. Ако не се интегрираат, во тој случај остануваат конфликтите. Земете во Босна, предпоставката е дека сите ќе се интегрираат и дека така ќе исчезнат проблемите. Косово, Македонија. Што правиме ако не се реши? Затоа што прашањата во тоа устројување, затоа реков, премногу сме ситни, за да можеме да кажеме дека во овие големи превривања кои што ќе се случуваат, ќе можеме да се надеваме на некакво си до сега комотно жонглирање, оно што го правеа лидерите во минатото, па ќе се однесуваат како деспоти, па ќе глумат едно, ќе глумат друго. Не е НАТО доволен гарант на безбедноста и стабилноста на една земја, на суверенитетот на крајната земја? Разберете, НАТО ви е гарант на стабилноста од надвор. И вие сте внатре НАТО не може да ви се меша, нема капацитет. Сме виделе во Турција внатрешен конфликт, значи, иако е член не може на да се НАТО, меша, значи не може да се меша и не се меша НАТО внатре, а се до оној момент додека тоа не стане закана за него. Македонија нема можност да испорача, барем за сега, ако остане сама изолирана конфликт внатре, да ми испорача закана за НАТО. Да, они може да ви пратат пораки, меѓутоа тие нема да се не постои институција. Европската унија е таа кој што има малце повеќе поинаку поставени работи кои што се меша во внатрешните работи. Заканот дезинтеграција на земја би била проблем за НАТО. Зборувам се за оние пораки од опозицијата во Македонија, почнувајќи од јунските, ако не влеземе во влада, ќе влеземе во Ама добро, тоа е таа реторика, оние кои што си ја спорачуваат и можеби тука сега лидерите ќе треба да најдат начин да испратат порака да побараат дури и од гаранторите на Охридскиот рамковен договор за да обяснува што значи тоа, враќање назад и така натаму, бидејќи внимавајте, ако се сетите пред 2001 година имавте исто такви пораки кои што се молчеше и на крај не се испорача кој што не се испорача. Мојата порака е дека ќе има промена во смисла на тоа на методот на решавање на проблемите, а тоа значи дека ќе биде my way or highway, затоа што им се може, а ние сме премногу мали, за да можеме да се устројуваме. Тоа не значи дека ние ќе добиеме некаков си дека стапа не морков. Или стап или не. Затоа што премногу сме мали, не сме сфера на интерес. Сферата на интерес е на многу повисоко ниво, а решавањето на овие проблеми, дури и Украина не е на тоа рамниште, за кој што ќе се во интерес на Трамп. Да, Русија е прашањето, не Украина. Апсолутно, бидејќи има една работа која што треба да ја разбереме. Сите безбедносни советници таму и на едната и на другата страна знаат дека единствен кој што во моментот може да представи екзистенцијална закана за САД, физички да ја уништи е Русија, не е Кина. Меѓутоа прашањето дали има мотив. Они знаат дека Русија нема таков мотив. Русија нема мотив затоа што Русија има регионални амбиции за сега. Се до оној момент додека тие не прераснат или не еволуираат во поинаков нешто. А она што има страв кај САД, а тоа е пиететното настапување на Кина и освојувањето на пазарот, бидејќи Кина ја користи глобализацијата и го користи целата таа платформа која што либералната демократија ја создаде со начин на кој што они го форсираат со сменет метод на работа, каде што немате трчање на корпорации, него имате трчање на држава која што стои позади корпорации. И тоа е сериозна закана за нив. И сега, ако оние им се отворат три фронта, тоа е украинскиот фронт, кинескиот или Пацификот и се уште Блискиот исток, во тој случај нема да може да го испорачаат она што може да го испорачаат, а тоа да действуваат од позиција на сила или да водат дипломатија од позиција на сила. И тоа автоматски значи дека ќе им се брза да го решат овој начин, да ги затворат овие прашања, за да можат, ако тргаат да се бават со Кина, да тргнат да го решат таму и да се постават од позиција на долгиот стап, на водење на политика долгиот стап, за да биде пак my way or highway, за да не се доведат во друг избор. Сега, дали ќе успеат во тоа, дали ќе успеат да ги затворат тие прашања како што планираат, за да можат на Кина да и се наметнат на тој начин, е прашање кој што треба да го види. Може да го видиме, автопатот Скопје-Охрид е добра прилика за соработка меѓу Кина и Соединетите американски држави, имајќи предвид дека од Кичево до Охрид кинезите го градат, останатиот дел треба америчка компанија да го гради. Не заборавајте дека и Маск и Трамп се бизнисмени и дека и тоа е можно, затоа што во бизнисот некојаш некој работи дури и оно што е невозможно може да стане возможно. И во политиката нема вечни пријатели, има само вечни интереси. Огромна благодарност професор Методи Хаджијанев,
Дарко Јаневски за гостувањето во првиот дел на оваа специјална програма Америка одлучува, посветена на изборите во Соединетите Американски држави. Она што следува сега е уште еден блок реклами, веднаш после тоа следат вестите на Алфа, дневникот во 22:15 и веднаш после тоа колегата Драган Милосавлевиќ со неговите гости и многу други интересни содржини, а со мене повторно се гледате во 23:30 со уште многу нови гости и многу други интересни муабети. До следното гледање, следат рекламите, вестите, останете на програмата на Алфа. Свинг или одлучувачка држава според дефиниција е она држава која се смета дека игра клучна улога во исходот на претседателските избори во САД и каде кандидатите и на Демократската и на Републиканската партија имаат слични нивоа на поддршка. Гласањето често е слично за време на секој циклус на претседателските избори, иако факторите како промената на демографијата и излезеноста може да направат таа да остане повеќе ориентирана на страната на едната или другата партија. Аризона со 11 електорски гласови беше на страната на Трамп во 2016-та, а потоа доведи до тесна победа на Бајден во 2020 година и го сруши деценискиот тренд, бидејќи републиканските кандидати ја освојуваат државата на сите други претходни претседателски избори. Џорџија со 16 електорски гласови е уште еден пример за тоа како може да варира групата на одлучувачки или превртливи држави. Големата победа на Бајден таму во 2020-та беше првпат демократски претседателски кандидат да ја освои државата по Бил Клинтон во 1992 година. Predicting their vote becomes very challenging because how they vote in one election doesn't necessarily mean they're going to vote in the next election. And they're notoriously ticket splitters, right? So they vote differently. Мичиген со 15 електорски гласови секош била демократска во последните децении. Таа е една од трите држави заедно со Пенсилванија и Висконсин кои формираа синзид за Бајден во 2020-та, но Трамп ги освои кога противничка му беше поранешната државна секретарка Хилари Клинтон во 2016 година. Неодамнешните податоци од истражувањето покажуваат дека економијата е од најголема важност за гласачите во Мичиген. Невада со 6 електорски гласови има најмал број електорски гласови меѓу 7 превртливи држави и не треба да ја минимизира низината важност на претседателските избори. Победата на Бајден во 2020-та ја означи четвртата последователна победа на демократските кандидати во Силвер Стейт, но разликата беше релативно мала таа година. So things like wages, things like unemployment, things like housing affordability, just inflation in general, so things like fuel prices, all of those things affect people a little bit more here in Nevada than they might in some other states. Северна Каролина со 16 електорски гласови според анализите е наклонета кон републиканците, но тоа може да се промени. Трамп ја освои Северна Каролина за само 1,3% поени во 2020-та. Демократите се надеваат дека ќе ги освојат Северна Каролина и Џорџија оваа година. Пенсилванија со 19 електорски гласови беше на страната на Бајден во 2020-та. Победата на Трамп таму во 2016-та сепак ја прекина низата демократски кандидати кои ја освојуваа државата, а Бајден победи само со 1,2% поени пред 4 години. Висконсин, држава со 10 електорски гласови, некоја се сметаше за сигурна сина држава, се додека Трамп не извојува победа таму во 2016-та и го зацементира својот статус на бојното поле. Бајден потоа го преврте сценариото со неговата тесна победа во 2020 година. Повеќето држави во САД традиционално гласаат за демократите или републиканците и ретко кога се случило тоа да биде поинаку освен во овие 7 држави за кои никој не знае за кого ќе одадат својот глас се до последен момент. За Алфа телевизија од Гласот на Америка, Јован Чаномуски во Вашингтон. После оваа драматична најава, подсетување дека Америка одлучува, отворената програма на Алфа продолжува повторно со мене и со мојот многу драг гостин во студио, амбасадорот Јован Донев. Добро вечер, Добро Недов. На самиот старт ќе вклучиме веднаш гостин отаде големата бара, односно од преку Атлантикот. Го имаме поранешниот амбасадор на Соединетите Американски држави во Македонија, господинот Филип
Рикер. Филип, добро вечер, добре дојде. We can do this on English или може да си позборуваме на македонски? Добър вечер, Богдан. I wish I could speak Macedonian with you, but it's been a long day already. I think I'm better with English, but голям поздрав на сите од Скопје, туто. Нема проблем. Not a problem. I'll do only after you give me your answer. I'll do a quick recap in Macedonian in order for everybody here to understand what you have said. Okay? Okay, and I know so many Macedonians now are speaking English, so I think we'll be fine. Is the new lingua franca. Само за сите вас накратко после секој одговор на амбасадорот, знам дека сите знаете англиски, меѓутоа постојат некои правила кои што мора да ги почитуваме како национална телевизија, па јас накратко ќе преведам каков одговор ми дал амбасадорот. Okay, so what is the atmosphere over there? Are there any exit polls maybe at the moment? Do you have any favorites from the two candidates? No, Bogdan, it's really too early here. It is before 6 o'clock. The first polls on the East Coast, where people are voting today in large numbers, they will close in about an hour and a half. And then slowly across the country, the polls will close. I don't expect to see any real results until quite late tonight. And I don't expect there will be a final result tonight or perhaps even tomorrow. You may recall in 2020 when President Biden defeated former President Trump. It took several days. In fact, it was Saturday after the Tuesday election when we finally had a firm result and President Biden was declared the winner. Накратко, амбасадорот кажа дека е се уште премногу рано, нема никакви бројки, оние излезни анкети за да знаеме дали некој од кандидатите се стекнал со предности. Според него, дури можеби и утре во текот на, значи уште 24 часа можеби би требало да чекаме, поучени од искуството од 2020 година, за да знаеме кој ќе биде следниот председател на Соединетите Американски држави. Mr. Ambassador, you know the region far too well. You've worked here not only in Macedonia but around Macedonia for quite some time. What do you think? How much will this region be in the focus of the new administration? Any administration, doesn't matter if it's Ms. Harris or Mr. Trump. Clear, I think this is a crucial election. We really are at an inflection point, and it's an election that may produce, particularly if Vice President Harris wins the election, a new generation of leadership. There are great challenges in the world, and we have great challenges here at home in the United States. We have a very polarized political environment, a very divided country, I think it's easy to say, where our democratic values are being tested, where we have two very different views of the world. And I have to say, I don't think that the Balkans are going to be the top priority for either of the current candidates in terms of foreign policy or their focus. We will continue, of course, to play an important role in the world. I think transatlantic relations will continue to be important, and the NATO alliance should be a clear guidepost for our security. It has, after all, provided a great deal of security and stability for more than 75 years. And having North Macedonia and the other newer members of the alliance as part of that is an important step in the last years. But again, I think it's important that people not overestimate the focus that the United States can give. We've done a lot in and for the Balkans, including helping countries like North Macedonia become allies of NATO and to enjoy the protections and securities of that most successful alliance. We have one candidate, former President Trump, who
has declared himself to be more isolationist, to focus on America first, to be a very different approach in terms of prioritizing domestic concerns and taking up that strain of isolationism which has been part of the American psyche over the existence of our country. If we have a President Harris, I think we'll see a continuity of the current administration's focus on alliances and partnerships. And of course, Macedonia is very much a part of that. But Trump presidency would be very much focused on America first, transactional relationships, and that would go for the Balkans or frankly any other country. Let me do the quick translation. Амбасадорот Рикер, според господин Рикер, вели доколку победи Харис има шанса да се промовира таа нова генерација на лидери, на политичари во светот, се осврна на поларизираното и поделено американско општество. Во суштина вели дека има два погледи на светот денеска во Соединетите американски држави, сосема различни концепти. Тој на Доналд Трамп со Америка фрст, односно интересите на Америка на прво место и политиката на изолационизам, како што вели амбасадорот Рикер, и потенцира дека Балканот нема да биде врвен приоритет кога е Америка во прашање и низината политика ширум светот. Меѓутоа се осврна на тоа дека Македонија е сепак еден важен член на НАТО, односно е важно зголемувањето на НАТО и со новите членки. И вели тоа не значи дека нема да има воопшто фокус на Балканот. Америка ќе продолжи да помага на балканските држави и доколку победи Камала Харис има континуитет таа поддршка. Mr. Ambassador, I'm trying to do this as quickly as I can. I must ask you one question. I saw some polls in the past few days, which tend to show that mostly the bigger part of the general public is not satisfied with the way the country is going. And then the Harris campaign insisted all these couple of months while she is the candidate that she is indeed a part of some new generation of leaders, although she's been the vice president for the past 3.5, almost 4 years exactly, to be exactly 4 years. So do you think that the Harris campaign succeeded in convincing the American public that she is indeed much different than former President, then soon to be former President Biden? Do you expect to see the fruits of that effort in a couple of hours? I mean, isn't that some maybe antagonistic message box? The current VP saying that she is a new generation of leader. Well, Bogdan, I think it's just a simple fact. She's 20 years younger than the other candidate, former President Trump. And of course, one of the big issues early in this election cycle was the question of age and a focus on current President Biden's age and his decision ultimately to withdraw from the race. So I think that is just simply a fact. As you said, all of the polls show that the country is extremely divided and that the election is extremely close. Polls can also be very wrong. We just don't know. In 2016, the election of President Trump was considered a great surprise. They had not expected, through most polling, that he would win. In fact, I think he himself had said he was surprised at the time. So that's why we have to wait and see the results. There is a real focus on making sure that the election is conducted appropriately. There have been a lot of efforts to disrupt that by Russian disinformation that our intelligence apparatus has been able to make public and demonstrate efforts to confuse, to distort, to provide videos, for instance, that were not real. And to play on the fears and the issues that have dominated the campaign. There has been a focus for the Harris campaign on democracy and the importance of
preserving our institutions into the future, the focus on women's rights, reproductive health, and for Trump, the polls have indicated there is stronger support on some of the issues related to the economy. You're absolutely right that polling has continued to show people feel that they're on the wrong track. There's been inflation, but this goes back to the previous administration as well. I think if you examine that, people are dissatisfied, and that's probably why the Harris campaign has focused on not going back, as they say. We're not going back. We're focusing on a new generation, yet strengthening those key institutions of democracy that make America America. Thank you. Го прашав амбасадорот Рикер дали смета дека е точна пораката што ја праќа кампањата на кандидатката Харис, дека е дел од нова генерација на лидери, иако веќе речиси 4 години е подпредседател на Америка, имајќи предвид дека луѓето на анкети изразуваат генерално незадоволство од патеката кон која е тргната државата. Тој ми одговори дека таа е сепак 20 години помлада од се уште актуелниот председател Бајден, годините дека беа тема во моментите кога Бајден се уште беше кандидат и поради што дојде и до смена на кандидатите, зборуваше за поделеноста во општеството, но и за можноста анкетите да грешат, како што Трамп изненади во 2016 година, анкетите дека не го видоа. Спомна можно дека се чека крајот на изборниот процес да се види дали можеби нема да има некој руски влијани обид за вмешување некакво во изборната кампања. Зборуваше за темите кои се важни за кандидатката Харис, фокус на демократските процеси, поддршка за жените, нивните репродуктивни права. Тоа се дел од главните пораки, односно теми кои што се дискутира изминатиот период во кампањата. И дека луѓето се оправдано разочарани и незадоволни поради високата инфлација, економската состојба таква каква што е нешто што поранешниот председател Трамп го адресира како порака. Mr. Ambassador, the State Department almost each year in its report for I'm going into Macedonia for a couple of questions and that's it, okay? It mentions the fully disrespect, negation of the Macedonian minority in Bulgaria and its rights. Do you think that the new administration in the States will finally pursue some steps into that direction in order maybe to help for the Macedonian minority in Bulgaria to be recognized? Once again, I think, Bogdan, you're expecting a United States administration and a president to focus on issues that are really small in the broader agenda. Our embassy, as you know, remains engaged. Our diplomacy is focused. You've had visits to the region and to Skopje from Assistant Secretary O'Brien, the new Deputy Assistant Secretary, and others. Ambassador Aggeler is very active. And I know that's appreciated and respected across the administration. But I think you've got to step out and realize where the world sits right now and what the priorities are for a president. Whoever wins this race has a lot to focus on. And I think it's time that countries in the Balkans, including North Macedonia, are going to need to deal with their issues and focus on what's right for their countries. That goes for many of your neighbors. It goes for countries around the world. The United States has done a lot in the region in the Balkans, and that includes the NATO enlargement, providing security and stability through membership in this alliance. And I was extremely proud after my time in Skopje, but as Assistant Secretary for Europe, to be able to play a role in bringing North Macedonia into the alliance as the 30th member. And I think that's been a positive thing for the country. It gives you a positive profile in terms of investor confidence in a very challenging region, in a difficult period in history where you face threats from obviously Putin's Russia and others. And those are the things that we can do. We can be good allies and good partners
And we're going to have to together move forward to face some of these bigger challenges. So I'd suggest that you look at the world in a bigger role, and how dealing with some of these challenges is going to be important for Macedonian interests, for interests of the Balkan region, for Europe, and for the transatlantic relationship in what is a challenging time. We need to focus on economics, we need to focus on challenges like climate, and we need to focus on the security challenges that still remain. Don't you, the last question, after this question I'll only ask you who will win Pennsylvania, so get prepared for that answer. But before that, since you've mentioned Russia a couple of times, don't you maybe feel that, I'm talking about our problems, Macedonian problems, the EU integration, the problem with Bulgaria, that Russia exactly might meddle into the EU project and the regional stability through some political hand in Bulgaria, because in Bulgaria there are a couple of openly pro-Russian political parties. Even maybe the president of the country sometimes sounds like he's being influenced by those eastern winds. Look, I think Russia's malign influence throughout the region is well known and well documented. Russia does not like to see conflicts resolved. They enjoy so-called frozen conflicts. You see what they've done to Ukraine, unprovoked, attacking illegally against the very fundamentals of the United Nations Charter, against the OSCE, attacking a neighbor, trying to change borders, annexing land illegally. These are the kinds of things that do not lead to stability or indeed to opportunities for great prosperity. We've learned so many lessons from the 20th century. It's now the 21st century, and we should be moving beyond these kinds of things and trying to solve problems. I think what has set North Macedonia apart is that you have worked very hard over many years since your independence, with the support of allied partners like the United States, to solve any of your problems. And I've been very proud to participate in that, and proud to see the country, as difficult as it can be, deal with some of these issues. As you point out, it doesn't help to have countries like Russia who want to stir up trouble in the region, and I think everyone has to focus on resisting that and instead focus on moving forward so that you can have greater stability and greater prosperity. Thank you. Now the final question: who will win Pennsylvania, and could any of the candidates become a president without winning in Pennsylvania? You know, there are a number of scenarios. I think we can't predict who wins Pennsylvania. The polling showed it was neck and neck. Obviously, with 19 electoral votes, Pennsylvania is an important state, but there are models that could have either candidate winning without that. For instance, if Harris were to win Michigan, Wisconsin, Georgia, and Arizona, she wouldn't need Pennsylvania. She could win Michigan, Wisconsin, North Carolina, and Arizona, and she wouldn't need Pennsylvania. Likewise, Trump could do similar things. So Pennsylvania is crucial. I think if we see a candidate win Pennsylvania, Michigan, and Wisconsin, for instance, that may very well help decide the race. Certainly, if Vice President Harris takes those three states, that would put her over the 270 mark that is required in terms of electoral votes. That is assuming, of course, that there are no surprises or upsets in other states. So we're all going to be watching this closely. I suspect it will take time for Pennsylvania to be fully counted and be able to say definitively. But we'll see what we know by morning and in the days to come at this very pivotal moment. So I enjoy sharing with you and friends
and your viewers across Macedonia and the region this interest in the U.S. election. It is indeed a pivotal time, an inflection point for all of us in history. I appreciate the time, Mr. Ambassador. Thank you, and for responding to our inquiry on such a short notice. I do wish you and every American citizen for the elections to end in a fashionable style, and you get the new president quite soon, whichever it may be. Thank you, and talk to you in some other occasion. Благодарам многу, се наубаво на сите. Да живее Македонија. Бај. Се изназборува англиски, ама сега на брзина само ќе ми дозволиш нема проблеми. бидејќи последните не сакав да прекинувам течението. Да подсетам за што зборувавме, да тргнам од прашањето дали Стейт департментот ќе преземе нешто, бидејќи во извештајот за човекови права секоја година констатира негирање на правата на македонското малцинство во Бугарија. Амбасадорот Рикер одговори, уште еднаш подсети дека балканските прашања нема да се на приоритетната листа на новата администрација, дека тие ќе бидат тука, ќе помагаат, меѓутоа во суштина потенцираше дека ние самите, не само Македонија, туку и сите земји во околината треба да си водиме сметка за нашите интереси, но тука спомнувајќи опасноста, нели, од руско влијание, јас го прашав, нели, постои опасност таква баш преку Бугарија, Русија да го блокира проектот на Европската Унија. Тој тогаш подсети дека е евидентно мешањето на Русија во поширок контекст, зборувајќи за војната во Украина, опасноста од дестабилизација, дека НАТО работело напорно да се решат тие проблеми. Верувам дека генерално тоа е вака како е уоквирување. На крај прашањето за Пенсилванија, дали може да се стане председател без Пенсилванија. Амбасадорот наведе неколку сценарија во кои што доколку кандидатите победат во 4 други држави, не мора да ги има 19-те гласови од Пенсилванија за да победат. Амбасадоре, ајде малку македонски, да. Ајде. Како, ајде прво да тргнеме од може да го искоментираме ставовите на амбасадорот Рикер. Зашто да не? Оно што е, да бидам искрен, јас малце сум изненаден. Рикер беше многу искрен. Мислам, во сите негови одговори беше многу искрен и она што 2 или 3 пати го спомна во интервјуто. Сега веќе не амбасадор, е ослободен. Да, знам дека нема. Работи на Медлин Олбрайт фондацијата. Значи, суштината е тоа дека ние фактички целата оваа медиумска кампања што беше околу овие избори во Соединените американски држави, преполни па како Европа, па вамо и тамо и така натака, го забораваме клучното прашање. Односно, клучниот момент кој што мислам дека Рикер индиректно го потенцираше, а тоа е дека се наоѓаме во момент кој што фактички можеби ќе одлучи иднината на човештвото во 21 или 22 век. Ние имаме рушење, за тоа вели дека ниту председателот на САД, ниту новата администрација, кој да ќе има време да се занимава со прашањата на Балканот, затоа што едноставно не можат. Има многу посериозни, потешки проблеми за решавање отколку што се нашиве овде, балканските, и тоа е сериозно прашање. Меѓутоа, од друга страна, тоа прашање покажува дека балканските држави, или ајде ги оставиме на страна, дека Македонија мора да размислува малце пошироко, да гледа големата слика, она што се случува во овој момент во светот. Вие имате во светот, сега не може да кажеме дека е тоа студена војна, меѓутоа имате, речем, буквално имате трговски војни. Од една страна со Кина со САД, Кина со Европската Унија, меѓутоа имате трговска војна во суштината на трансатлантикот, тоа е меѓу САД и Европската Унија. И резултати ги гледаме сегде, не само ланците, него и добивките на големите компании и се тоа јасно покажува дека што имате трговска војна, вие сте на чекор од глобална војна. Меѓутоа да не шириме паника, да плашиме, сепак има уште има здрави и разумни луѓе на планетава Земја. Меѓутоа тоа се сериозни прашања. Победникот од овие судири што сега ни се случуваат, тоа е тој што ќе биде да речем условно речено некако главен или еден од главните шефови на планетава Земја. И Македонија
пожелно е не само да го следи тоа, него да бара варијанти. Да не бидеме, знаете, кога беше сега гледам пак некои анализи, и ние сме врзани со Европска унија, ние припаѓаме на европскиот континент, ние немаме некој голем избор негде да идеме на друго место. Ние мораме да буткаме таа наша европска агенда и тоа во исто време мораме да размислуваме и за паралелни комбинации, затоа што велам, исклучително е компликувана политичката ситуација во светот, економската ситуација е компликувана. По примерот на Србија, моделот или Србија, видете, Србија е во многу покомодна ситуација. Тие има јасен став дека не се членка на НАТО. Мислам дека искрено не верувам дека Вучич нешто и се потресува за Европска унија. Сега за сега он е задоволен со тоа што Србија го има во моментов, со низиот економски раст, со позицијата што има, ако нели падне уште нешто, уште побој ќе биде за него, меѓутоа ние не можеме. Ние можеме да евентуално да следиме примерот на Словачка, Чешка, мали држави, поразвиени секако од нас, и тоа нивните врзувања, како тие играат во меѓународната трговија, како тие се позиционираат во светот визави членка на Европска унија и на НАТО, без да ги нарушат заедничката навршна политика на Европската унија, на која што Брисел многу внимава и треба да внимава, сосема разбирливо. Орбан не е тој тип на пример, кај него имаме и друга една доза на однос кон Европската унија, иако и тие не се лошо позиционираат. Овако, знаете што, живееме во време каде што државите стануваат се поскапи. Општествата стануваат, издржувањето на општествата, финансирањето на потребите на луѓето во државите, станува се поскапи. И сите држави на еден или друг начин се обидуваат да ги обезбедат тие пари. Тоа недоволно е само на што го имате вие од сопствениот буџет или од својата. Затоа мора да развиват економијата, мора да развиват трговијата, мора да најдат начин да обезбедат плюс дополнителни пари за да можат да функционираат. Посебно што и Харис, Камала Харис тоа не го потенцираше многу јасно, меѓутоа нема да има промена меѓу Трамп и Бајден, немаше никаква разлика. Главните играчи во моментот, Соединените американски држави и Кина, тие играат на град стратегии на семе задоволување. Трамп тоа уште повеќе ќе го зајакне, Кина више тоа е стратегија на Кина. Значи, нас остатокот на светот не ни треба. Нашиот развој ќе се развива само на нашиот внатрешен пазар. Но Кина има капацитет за такво нешто, да, и Америка. Меѓутоа и Америка има, затоа што Америка има голема потрошувачка, голема економија, многу моќна економија. Така да велам, тоа се работи кои што ние треба да ги следиме за да бидеме да не повторно по стар добар обичај нешто ќе не изненади, знаеш. И мислам дека тоа беше многу искрено да го кажам, дека тоа треба да се внимава на тоа и дека е многу важно за да се сочува економскиот развој и на нашата држава во крајна линија. Во суштина Америка Фрст моделот и примерите кои ги спомнати Словачка, Унгарија, Србија, на секој примарната цел, нормално и логично е држава да има примарен таргет, своите интереси да се на прво место, меѓутоа ние малце свикнавме изминативе 7-8 години малку по-сервилна улога, во суштина само како да извршуваме туги агенди и тука да кажеме еве ние тука си го најдовме нашиот интерес, за нас ќе е најдобро ако слепо слушаме што другите ни велат, меѓутоа резултатите не говорат дека тоа е баш така. Па тоа е точно, меѓутоа затоа што имате раздвоеност. Сега велам влагам некоја територија која што не ја знам, не ја познавам доволно добро, меѓутоа суштината е дека ние имавме 6 или 7 години колку беше владење на елита која што не размислуваше, беше комплетно одвоена од граѓаните на Македонија. Воопшто не ги интересираше тој аспект за што го зборуваме сега. Едноставно ги интересираше само нивните интереси. Тоа е многу опасно. И тоа се случува сега, се повеќе се случува и во други држави, се појавуваат тие феномени на издвојување на политичката елита и несоочувањето со проблемите што ги имаат секојдневно граѓаните на одредена држава. И тоа ни се случи. Тие 7 години што ги изгубивме и што ни нанесе огромни штети и по националните интереси на Македонија, многу тешко ќе се надокнадат сега. Меѓутоа, тоа е, по друга страна, белки ќе почнеме веќе да учиме на своите грешки и да сватиме дека е крајно време да се однесуваме себично во свет кој што е себичен. Тоа е многу важно, значи. Ако не си себичен во овој свет,
тогаш ништо друг ќе искористи. Така, друг ќе добие играта. Ќе се обидеме само да повторам во меѓувреме да исконтактираме повторно со господинот Зоран Иванов, режија доколку не можеме на Skype, може на Viberот на мојот компјутер да се обидеме. Тој идејата беше да направи една интересна паралела, бидејќи живее во престојува во Анкара, во Турција. Имаше една анализа направена токму за интересот на Турција во регионот. Сакав да го изанализираме низ призма на промените во Америка. Се надевам дека ќе го добиеме, бидејќи сето ова време исчека да дојде во втор дел од емисијата, откако имавме проблеми. Да, го имаме Зоран Иванов. Добро, се радувам. Тешок ју редерим, така беше. Зоран, дали се слушаме? Да, се слушаме. Шукюр, нели, да говорам на твој близок јазик во моментов. Дело што можеби не го слушна е дека те изнафалив за трпеливоста. За оние кои подосна можеби се вклучиле, разговарам со професор доктор Зоран Иванов, човек кој што предава на неколку универзитети, моментално е во Анкара. Таму држи катедра, исто е визитинг професор на универзитет во Аризона. Поранешен директор на агенцијата за разузнавање. Зоран, јас сум во студио со амбасадорот Јован Донев. Досега зборувавме за, претходно разговарав со екс-амбасадорот Филип Рикер и тој просто потенцираше дека не само Македонија, туку и државите во регионот нема да бидат најпримарен фокус на новата американска администрација, кој да е тај, дека треба малку да си гледаме самите за себе и да си ги решаваме проблемите. Тоа не значи дека Америка нема да биде присутна во регионот, но сега низ призма на твојата експертиза, како Турција ги следи промените во Америка и како ја гради својата надворешна политика, не од денес за утре се разбира, туку изминатиот период, и што може да се промени или кои се очекувањата таму од било кој можен исход на изборите во Соединетите Американски држави. Кој е попосакуван председател на крај на денот, ако може и таква оцена да ми дадеш? Пред се поздрав за вас во студиото и голем поздрав до гледачите на Алфа телевизија. Вака искрено поентата што ја кажа амбасадорот Филип Рикер, поранешен амбасадор Филип Рикер, и стои и на место е. Мислам дека таа порака ние не ја разбравме, таа е многу одамна. И баш на таа конвенција Турција цело време некако си ја води својата независна политика, надворешна политика ја крои во регионот, и таа се базира како, изгледа како тронажец. Едната нога е на Балканот, другата нога е на Кавказот, третата нога е на Блискиот Исток. Така да, ако да речеме пред 10 години имаше некоја таква близина или обврска помеѓу тие билатерални односи помеѓу Америка и Турција, да внимаваат едни на други, веќе полог временски период не се случува тоа и некако се чувства дека нема никаква релација и комуникација на таа тема, и секој од нив си ги гледа своите интереси. И токму заради тоа Турција веќе си се поставува регионално да се заштити и пред се и домашната, а и надворешната политика на Турција, заштита на незините национални и безбедностни интереси, како дома, така и во регионот. Бидејќи знаете, скоро на 4 граници има сериозен конфликт, се наоѓаат помеѓу две сериозни војни и некако копијата се кршат све околу регионот каде што е Турција. Следејќи ги анализите и во комуникација со експерти на универзитетско ниво и академско ниво, кој што ни е достапен, делот немаат фаворит на председател. Сметаат дека ќе остане иста политиката без разлика кој да остане, и ќе биде многу тешко, бидејќи таа структурално нема да се разликува. Единствено каде што разликата се ја пробаат да најдат некој соодветен дел како да функционираат во стилот на двајцата. Камала Харис има еден стил на разгледување, односно ќе го штити делот на мултилатерализмот, и овој сегашниот
сегашната филозофија на овој либерален свет што го гледаме, нели, што е во сериозна криза, а Трамп оди на повеќе на бизнис релации, значи на интереси во дадениот момент. Така да комуникацијата можеби би изгледало полесна со Трамп, нема да биде затоа што на многу места се разидуваат. Една од клучните точки каде што се разидуваат е односите со Израел. Во моментов Турција, знаете, значи ги заостри односите на максимално ниво. Има неколку елементи каде што се разликуваат нивните делови, тоа е прво повлекувањето на војската од САД од Ирак, па тука имаме поддршката на сириското крило на ПКК. Па најголемиот проблем и за НАТО што настана е со купувањето на С-400. Сега тука има еден добар предлог што стои на маса отворена, Анкара се уште се нема изјаснето на која страна ќе оди, дали тие С-400 ќе се префрлат во американскиот контролиран дел на Инџирлик базата. Ама тоа е се уште отворено прашање, така да има една листа на отворени прашања во која што без разлика кој кандидат да победи, таа разлика останува и ќе има сериозни натегања околу кој интерес, кој начин ќе преовлада. Прашање, ако на Турција не е пресудно кој кандидат ќе победи, дали можеби на еден од двајцата кандидати, ако стане председател, на пример на Камала Харис, можеби би одговарал друг председател на Турција, односно дали може да има обратен процес на интерес, како што може би имало пред 8, 9, 10 години, кога и да имаше едно движење, односно дали политичката сила на Реджеп Таип Ердоган, кој што веќе најави повлекување од сцената, би била загрозена од либерализмот и вредностите кои што демократите ги практицираат и ги промовираат и пропагираат? Па, видете, отворено е прашањето, не е дека не е. Таа тема се уште не е отворена за следен наследник на моменталниот председател. Нема јасна слика каков тој однос би бил, но секако најголем предизвик е за надворешната политика на Америка во овој дел е каде што ќе треба да некако изнајде начин да ги пресмета, односно да ги ревитализира своите односи, кој е достоинствен партнер да може да ги оствари интересите кои што ги има. Во спротивно, прво треба да си ги решат проблемите дома, како што каже и господинот Рикер, значи силно поделено општество, поларизација, значи треба домашните проблеми да ги решат, во исто време на нога треба да ги решаваат сериозните глобални проблеми. Така да за прв пат гледаме во кампањата каде што надворешната политика никогаш не била број еден или некаден високо на листата, односно никој не ја ни земал во предвид во досегашните председателски избори во Америка. Сега сепак се наоѓа на листата. Сепак им е многу битно дали и којот председател како ќе реагира на војната во Украина, како ќе реагираат на односите, како ќе биде која нивната реакција ќе биде на Блискиот Исток. Така да отворено е прашањето, но сериозно треба да се пресметаат и двете страни мора да најдат да изнајдат некој начин, бидејќи мислам дека најмалку што се гледа, најмалку што се гледа, ќе повторам уште еднаш, е дека да Турција на секој начин пробува да изнајде некое мирно решение, но сепак не ја напушта позицијата да си ги оствари своите цели во својата надворешна и безбедносна политика во регионот. Ќе искористам приликата на крај на месецот кога очекувам да дојдеш во Македонија да ја продолжиме ова анализа, бидејќи темата е долга и широка. Сепак ти благодарам и за овој фокус кој што ни го даде од твоја гледна точка, односно од гледна точка на Турција и незините интереси визави промените на глобално ниво преку изборите во Соединетите Американски држави. За крај, ти си визитинг професор и на Универзитет во Аризона. Аризона е една од земјите една од државите кои што ќе ги следиме во наредните неколку часа. На која страна ќе инклинираат? Имаш ли некои инсайдерски информации, можеби вака, да сподели со нас од твоите академски контакти таму? Какво е расположението? Инсайдерски информации Моје да прашам сега.
Знаете како, до сега Аризона направи изненадување прв пат на последните избори во 2020, значи од црвена премина во плава држава, сега ја рачунаат за розева. Сега дали тоа ќе остане така или не, мислам, мое искрено мислење, гледајќи ги до сега резултатите и процентите на излезноста, мислам дека црвените водат, односно републиканците, односно председателот Трамп, така да не е ништо чудно да се врати назад од две причини. Иако Камала Харис има силна реакција према и поддршка, нели, на незиниот дел према, нели, правата на жените и абортусот, сепак во Аризона на прво место е економијата, на второ место е миграцијата, на трето место тек доаѓа проблемот со правото на избор на жената. Така да секој еден дел, многу е тешко во дадениот момент во една држава во која што направила еднашки изненадување, не може да се даде точен предизвик, ниту па некој од моите колеги до сега нешто ми има спомнато. Единствено што сите ги гледаме и сите заедно се сложуваме, баш пред емисијава, нема ни некој половина час, баш разговаравме, нистава тема, рековме дека буквално секој еден дел е важен, бидејќи има многу голем процент на американци од Аризона кои што сепак се загрижени. Еве ќе ви кажам најбанален пример што ми го кажа во дадениот момент, како ќе ја платат следната сметка за вода. Wow. Затоа што сериозно се зголемува и сето тоа сериозно влие. Значи тоа се некои ситни мали детали кои што може да направат изненадување во било кој момент. Мариопа општината е најголема, нели, Феникс е тамо, така да тука во тој дел ќе се прекршуваат копијата, но пак ќе кажам, гледајќи ги, комуницирајќи со колегите од Аризона, значи секој еден дел може да направи пресврт, еве како најбанална, нели, пример, како ќе платам следната сметка за вода. Тие проблеми да и на сите анкети излегуваат економско-социјалните проблеми на прво место и веројатно таму можеби Трамп ја гледа својата шанса. Зоран Иванов, ти благодарам за одвоеното време. Ценам што 2 часа подосна е во Турција, значи сега е колку? 20 минути после 2 часот наутро, така? Так. Сепак за татковината се арчиме. Жив и здрав се гледаме набргу во вечерното шоу. Ви благодарам многу за нагостувањето. Поздрав до амбасадорот и за Македонија секогаш. Поздрав. За анкетите малку да позборуваме, за интересите, а за некои 7-8 минути и Мето Коловски ќе го вклучиме од Обединетата македонска диаспора. Сметаш ли дека има шанса Камала Харис во Swing State да победи, ако секаде, а буквално секаде, економијата е на прво место на листата на проблеми? Па добро, тоа е чуден феномен со тие анкети за економијата и како се однесуваат, посебно републиканците, членовите или симпатизерите на републиканската партија. Америкската економија воопшто не е така лоша. Не е тоа европската економија. Она има, ако ги споредиме табелите на растот на економијата за времето на Трамп и за времето на Бајден, имаме поголем раст, поголем GDP. Меѓутоа проблемот е во Америка што таму без оглед на овој раст Америка не може да се врати во состојбата пред ковидот. И луѓето се исплашени. И без оглед на се тоа што се случи, нормално има се уште инфлацијата е веќе затоа. А тоа е во полза на Трамп се пред ковидот, нели беше? Да, и сега е таа ситуација, луѓето повеќе му веруваат на Трамп отколку што веруваат на Бајден или на Камала Харис во однос на економијата. И тоа е тоа. Меѓутоа, пазете, во Америка не е само прашањето, не е клучно или основно прашање економијата. Велам, пак ќе кажам, не е таа во таа смисла на економија кој што е во европска, кој што ние перцепираме борба за живот за смрт и така и така. Пазете, вие едно од најглавните прашања покрај економијата вие абортусот. Така е. И сега тоа за држави што се сиромашни, кои што сме ние на Балканот или негде надвор од тука, тоа е чудно прашање, знаете, да имаме таква една поларизација во прашањето на тие репродуктивни права
и така натака, или не знам, прашањето родови. Да, сега да кажам, така да многу е тешко да се предвиди дали во тие држави заради економијата би победила Харис или не би победила Харис. Ама чина дека е склопот тука, треба да се види, сега тоа може да треба да се проведи бројот на арапско население во тие сите држави. Мичиген е јасно дека Харис изгуби арапите во Мичиген, бидејќи таму е главниот град, како што викаат они, нели, на арапите. Јасно ставија до знаење и они формираат вишење дека нема да гласат за демократите. Треба да се види колку има латиноамериканци. Има многу прашања зашто ние фактички кога ги собереме сите бројки, ние не збориме ни за милион гласачи. Да, многу помалци кога ги соберете на сите овие што им се превртливи држави. Да, во клучните области. Да, во клучните области вие ќе видите дека тоа е мал број на гласачи кои што евентуално би го избрале следниот председател на САД. Така да велам, поинаква е сликата кога ја гледате Америка со други очи од кога што ја гледаме ние со наши очи. Меѓутоа, еден феномен на оваа кампања кој што го забележав е дека иако мислев дека ќе е поинаку, не и после промената од Бајден во Камала Харис, оваа кампања продолжи да биде про Трамп или против Трамп. Многу малку луѓе зборува, дури и сите оние силни селебритис, пола Холивуд или цел Холивуд и врвни музичари кои што ја поддржува Камала Харис, за незе ќе употребеа кога зборуваат со пофалба, нели, некакви малтене флоскули, говорејќи за незе од аспект на жена, била храбра и така натака, пеки. Меѓутоа, кога е во прашање политиката, многу малку луѓе жолчно правеа кейс дека се силно про Камала Харис поради тоа и тоа. Туку, па дури и самата таа, до последен ден на кампања, пола од митинзите, кои што јас сум ги следела, тоа и американските аналитичари ги забележале, зборуваше за Доналд Трамп. И некако се сведоа и овие избори про Трамп или против Трамп. При што, на моје големо изненадување, не беше преексплоатирана темата со 6 јануари и влезот во Капитол, например. Сега правам паралели со Македонија, овдека во изборни кампањи за 27 април СДСМ, дури пред овие избори се обидуваат да вратат темата во фокусот. Меѓутоа се чини дека Трамп повторно беше валидизиран помеѓу американската јавност како потенцијален председател, разумен, стабилен политичар кој што може да води грижа за економијата и ги подигна оние прашања, нели, Build the Wall му беше политика 2016-та, денес е една од главните теми илегалната имиграција од безбедносен аспект, нели, постојано јавуваат за криминал кој што го извршил некој емигрант кој што прошол незапрен долу на ѕидот кон Мексико. Може ли да се добијат и сега избори со против Трамп наратив без да се промовираш? Тоа е проценка на штабот на Камала Харис, дека најдобро е да се нападне Харис. Може би грешат? Па, не, очигледно е дека грешат, затоа што кога е номинира не за демократите кои е номинира не за председателски кандидат, незиниот рейтинг за 24 сата беше поголем од рейтингот на Трамп. И тоа беше представено и за тоа најднаш таа доби толку пари од своите донатори и така натака, зашто тоа беше веќе сигурно дека ќе победи. Знаете, Трамп со неговата политика на Америка прва, со неговиот не знам дали може да го наречам национализам, зашто не е тоа наш национализам овде балкански, што ние го знаеме, меѓутоа со неговата настап и грижа во однос на Америка, он не создаде непријатели само внатре во америчкото општество, во америчката елита, посебно помеѓу демократите, иако имаше проблеми со делови од републиканците, меѓутоа он предизвика гнев и незадоволство и кај европеаните, па и некои други држави кои што се традиционални сојузници на САД. Така е, да. Пазете, ако вие инсистирате на дури со тарифите за НАТО. Па, велам, мислам, неговата идеја е многу јасна. Републиканците ја сменија приказната. Она што беа, да речем, до пред 10 или 15 години наназад, дека припаѓаат на една структура на население, тие сега сакаат да се представат како партија на работничката класа во САД. Точно, да. И они играат на таа карта. И тука немате вие некој многу сериозен аргумент за да ги побиете неговите аргументи.
Најлесно е тогаш да го нападнете него, затоа што тој навистина стварно и самиот провоцира. Кога ќе го гледате Трамп, вие не знаете дали имате работа со политичар, или со шоумен, или со бизнисмен. Да. Никош не можете да процените со кого имате работа. И многу е лесно да го напаѓате, посебно што тој не внимава што зборува, не дека далеко тоа дека тоа е. Малку се претера и другиот табор со квалификациите Хитлер, нацист, фашист, кој се чини по моје мислење тоа беше повторно, кон нивното членство беше тоа мобилизација на демократи, да го мобилизира нивното членство, го мобилизира. Иначе вие за Трамп која и да користите етикета, тоа е тоа истото ви се случило. Велам, он е нетипичен политичар, он се појави надвор од политичкиот естаблишмент на Вашингтон, стана председател на ова и предизвика многу непријатели околу себе. Интересно ќе е да се види особено, имаше многу реакции бидејќи покрај обраќањето кон таборите, демократите кон својот табор, републиканците кон својот табор, постоја секогаш и undecided. Значи една башка екипа која што е премногу значајна, се чини реакциите беа дека се премногу жолчни, жестоки нападите кон Трамп, зборувам за радикалните квалификации, дека бил обожавател на Хитлер, дека бил профашист, бидејќи човекот еднаш беше председател и оние сатирични сајтови правеа вести дека заборавил во првиот мандат дека е фашист, ама сега во вториот ќе биде. Од друга страна имаше исто интересни ситуации во кампањата, каде што Камала Харис се обраќа на жените и им советува да гласаат за Камала без оглед што нивните мажи гласаат за републиканците. Гласаат за републиканци, што е малце ако сакаш, и како тие гледаат на бракот, дека сега треба тајни да имаат мажите и жените, ако женава гласа за Камала Харис, мажот веројатно некој насилник и ќе замери. Ние кога ги следиме америчките избори, ние треба секогаш да имаме во предвид и тоа дека се работи за политичко реално шоу. Дека не е она што ние го очекуваме, нели, што Европа уствари га води кампања изборна. Ова е право реалити шоу, знаете. И тука ни се случуваат сите тие работи што понекогаш делуваат збунувачки, нејасно и така натака. Меѓутоа тоа е дел на тој шоу бизнис, политички шоу бизнис што го водат америчките лидери. Имаме човек кој што е во срцето на тој политички шоу бизнис како наш представник Мето Коловски од Обединетата македонска дијаспора. Добро вечер, добре дојде. Ти благодарам што причека, но многу ми е значајно да поразговараме вечерва и со тебе. Благодарам Богдан, добро вечер на сите. Прво прашање, како гледаш ти, дали има разлика кој ќе победи во Америка кога е во прашање да тргнеме од вашиот статус таму како македонска дијаспора, а после и интересите на Македонија како држава? Пред се не можам да кажам кој е подобар за македонска дијаспора, оти мислењето на македонската дијаспора е многу различна, нели? Има над пола милион американци со македонско потекло и сите гласаат според тоа што они мислат е најдобро за Америка. Пред се, мислам дека економијата е најголемиот приоритет на сите луѓе кои живеат во Америка и цените што се покачуваат нон-стоп за храна, за бензин, за ред други трошкови. Да, платите се покачени на некој начин, но се уште има тоа 2% инфлација во државата и така да тоа е најголемиот приоритет на гласачите и тек други проблематики, дали е тоа абортус за жени или имиграција, надворешна политика кој можеби не игра толку голема улога во овие избори како во претходни. За Македонија мислам дека тука нема да видиме драстична промена во политиката на Америка кон Македонија. Ако добија Камала Харис, ќе се потенцира повеќе
коалицијата на држави во поддршка на НАТО, нели земји членки, меѓународната заедница и такви слични проекти. Ако Трамп добија, мислам дека ќе видиме поголема посветеност внатрешна тука во Америка пред се, па после надворешна политика, и мислам дека ќе се стави акцент повеќе на билатерални односи со држави отколку тие мултилатерални коалиции као НАТО. Едно прашање, бидејќи не сме во можност паралелно да ги следиме американските новински канали, односно телевизиите, кабелските оператори, има ли некакви екзит полс, можеби во моментов, некакви проекции, било какви резултати? Се уште не. Се уште не, само што се затвори во делови на Индијана и Кентаки, така да броењето на тие екзит полс почна пред пола сат. Така да се надеам дека до 8, зборам за сат и пол, ќе знаеме барам некој вид на проценки, но се уште тоа е многу тесна трка и не се знае кој ќе добија тие 270 гласови на електоратот. Така да ќе биде долга вечер и мислам дека нема да се знае до можеби и утре сабајле. И во текот на зависи од броењето на гласовите и разликата на маргините на гласовите во тие swing states, особено Пенсилванија, Аризона, Норт Каролина, Мичиган, Висконсин, Невада. Дали обединетата македонска дијаспора е подготвена на сите сценарии, односно дали имаме луѓе кои што и работат во кампањата на Камала Харис и во кампањата на Доналд Трамп? Да, дефинитивно. Прво треба да спомнам дека ОМАДА е непартиска, невладина организација, така да ОМАДА има контакти со сите мислам партии и политики во Америка. Имаме членови кои се членови на двете различни партии. Има македонци кои работат во двете кампањи, и во Харис и во Трамп. Викендот баш и ова го зборувам како индивидуа, не како представник на ОМАДА, имаше настани на македонци за Харис и македонци за Трамп во Мичиган овај последен викенд. Така да дефинитивно за прв пат се гледа дека двете кампањи им значи македонскиот глас, особено во држави како Мичиган и Пенсилванија, но имаме и македонски заедници во Норт Каролина, и во Висконсин, и во Аризона, така да, но Мичиган и Пенсилванија најмногу, мислам во Мичиган се предвидува над 125.000 американци со македонско потекло, така да убаво е што двете партии ја гледаат македонската заедница како фактор, ја признаваат улогата на македонската заедница. Видовме, нели имаше писмо од Камала Харис, што го добивме за месец за македонско наследство, која битка ОМАДА ја турка од 2018 година, сака сите структури во Америка да го прегласат септември како месец за македонско-американско наследство, тоа вклучувајќи и Белата кујка и било кој председател. Исто така видовме и на Глас на Америка имаше статија што излези со одговори, прецизирање некои прашање околу идентитетот и јазикот од страна на Камала Харис и од страна на Трамп за економска безбедност на Македонија и регионот. Добро е што ОМАДА има многу добри воспоставени контакти во Конгресот од двете партии.
има нели група за пријателство со Македонија и македонско-американска заедница, кој број 37 членови на Конгрес, вклучувајќи и Сенатот и Представничкиот дом. Имаше резолуција за македонско-американско наследство тоа месец септември пред месец дена од 7 конгресмени, но Конгресот отиде на привремен одмор нели со кампањата, така да месец и пол не се присутни во Конгрес, така да се надеваме дека тоа ќе може да се продолжи откако ќе се вратат следната недела. Но добро е што и републиканци и демократи има што ја поддржуваат македонската заедница и верувам дека без разлика на кој ќе добија на председателските избори, дека ќе има голема поддршка од групата за пријателство од двете партии кон тој председател, таа председателка без разлика и идниот секретар за државен секретар и секретарот за одбрана. Нели Македонија е членка на НАТО, Македонија сега седи на маса со 31 други земји членки и Македонија треба да го искористи тоа членство за доброто на Македонија и македонскиот народ, но некои од битните прашања за нас како диаспора е едно подлабочување на стратешкиот диалог и партнерство помеѓу Америка и Македонија на сите нивоа, тоа значи политички, економски и одбранбени безбедност. Тука исто да има договор за двојно даночување, да не може во двете држави да се даночи доколку оди во пензија или инвестира, и плюс Македонија во иднина да влези во безвежниот режим. Сега, кога доаѓа околу прашањето со Бугарија и ситуацијата нели со македонското малцинство во Бугарија, се надеваме дека изјавите на State Department што ги секоја година кои ги објавуваат, кај што зборат за правата на македонците во Бугарија, дека се нарушени од страна на владата, дека тоа ќе продолжи, и се надевам дека ќе има притисок од страна на Америка Бугарија официјално да го признае тоа малцинство. Сепак тие се граѓани на Бугарија, но не ги уживаат основните човекови права, и тоа е многу битно за нас како заедница во Америка, Америка да турка Бугарија да го признае тоа малцинство. И дефинитивно кога доаѓа за уставните промени во Македонија, го знаете ставот на омада е не може уставни промени во Македонија и нон-стоп Македонија како да кажам, да прифаќа се што ќе биде побарано, а Бугарија, Грција и други земји да не го прават истото во возврат кога збориме за македонците во тие држави, така да ќе видиме како ќе се одвојуваат. Мислам дека ако дојде Камала како председател, мислам дека истото темпо ќе се продолжи, дека Македонија треба да стане членка на Европската унија, дека тоа е во интерес на цела Европа, на Америка и на Македонија, и тоа вклучува и уставни промени, но тоа е став на Европската унија. Америка, иако сака Македонија да влезе во Европската унија, Америка не е членка на Европската унија. Доколку Трамп влези како председател, предвидувам дека односите со Европската унија ќе бидат повеќе на реципроцитет, во смисол дај ми нати кога доаѓа за економска безбедност и доброто на економијата на Америка. Не знам дали
Америка ќе турка некаков трговски договор со Европската унија, што тоа веќе се бара со години од страна на тие што се за трансатлантик односи. Така да ќе видиме како ќе се одвиват. Да, набргу ќе дознаеме. Ти благодарам на темелното искажување на твоите лични ставови на политиките на Обединетата македонска диаспора. Браво за сите битки кои што ги водите. Спомна, отидоа на одмор од представничкиот дом во однос на резолуцијата за Македонија. Ако не отишле на одмор на златните пијасци, имаме шанса да продолжиме и да биде можеби усвоена, бидејќи најголемите противници на таа доаѓаат од бугарските лобисти, односно диаспора. Но тоа е тоа, некои битки мора да се водат. Знаеш како ја да сум министер на надворешни работи на Бугарија, не би се фокусирал на борба против еден културно признавање на македонската заедница во Америка, туку ќе се фокусирам на подобрување на ситуацијата во Бугарија, да се зацврсти Бугарија како земја, поради тоа што гледаме дека во последниве 4 години 7 пати има избори, има голема криза во државата, истите проблеми со одселување на народот што ние ги имаме и они ги имат. Така да не знам дали е солидно приоритетно надворешна политика на Бугарија, нивните дипломати тука да се борат против македонската заедница и резолуции на Конгресот. Ќе видиме кој прв целосно ќе се одсели од овие простори, ама ете битката ќе продолжи во Америка. Шалата на страна. Мето Коловски, благодарам за гостувањето и те очекувам кога ќе дојдеш во Македонија да го продолжиме разговорот. Поздрав за сите наши таму, особено ако ја сретнеш госпоѓата која е испеа онаа прекрасна песна за Доналд Трамп, ме орасположи многу пред неколку дена. Ти благодарам, Мето. Видов, благодарам многу, Богдан, поздрав до сите. Имам новости, едни се јави и господинот Едвард Џозеф, спремен и тој да влезе во, така да дури го вклучиме Едвард Џозеф, бидејќи бил во Пенсилванија. Поразговараме малку за лоби групите. Писмото на Камала Харис го спомна Мето Коловски, таму се зборува за суштината на македонскиот идентитет и така, после свадба тапани, но можеби ќе може тоа да го користиме како аргумент, ако не е наратив кој што треба да ги орасположите тие 120.000 американци со македонско потекло во Мичиген. Например, понатаму која ќе дојде на тема, ако стане Камала Харис председателка, спорот со Бугарија и можеби некакво посредување или вмешување на Америка. Меѓутоа, кој е појако лоби? Грчкото, бугарското, македонското или па бизнис лобито на крај на денот според од твоето искуство? Каде? Во Америка? Во Америка, да. Грчкото. Грчкото е дефинитивно. Грција е одлично позиционирана таму. Грчкото министерство за надворешни работи е постојано присутно во Грција. Грција има таму и представници во Долниот дом и сенатори од грчко потекло. Редовно ги сега беа пред 10 на 15 дена беа на Крит. Сите тие беше Мицотакис ги поздрави, ги дочека. Грчки бизнисмени се силно присутни, лобираат. И тоа е сериозен проблем за Македонија грчкото лоби. Видовме. Бугарија на друг, да. Во Преспанскиот договор. Бугарија на друг начин. Ги нема тие можности Бугарија. Ниту го има тој капитал, нити ги има тие традиционални врски што ги има Грција со Америка. Меѓутоа сепак штета Бугарија може да направи и сигурно ќе направи, ќе се обиде да блокира посебно оваа резолуција за која што зборуваше Мето. Она ќе направи се да ја блокира таа резолуција. Тоа е еден од проблемите на мал народ, млада држава, која нема такви односи со големи држави кои што ги имаат другите држави, и уште полошо што и нема ни такво искуство во тие лоби групи,
подршка на лоби групи, финансирање на лоби, стекнување на пријателства со моćни влијателни сенатори. Таму, пазете, сега има избито еден скандал пред некое време дека шефот на Комитетот за надворешни политика на Сенатот поднесе оставка заради корупција, криминал, му најдел златни полуги. Египет го финансирал да лобира за себе си. Некои други медиуми објавија дека и албанското лоби е било вмешано со тој сенатор и така натака. Тоа се приказни кои што се многу далеко од нас, за жал. Тешко дека ние ќе можеме да уште неколку години да ги научиме тие лекции. Дали го имаме на линија господинот Едвард Джозеф, така ми јавија од режија. Can you please turn on your camera, Mr. Joseph, or you're not able to? Do you hear me at least? Hello? Hey, I hear you. I hear you well. Yeah, but you're not. It doesn't sound very good. Your audio is not good. You sound perfectly. If you can hear me, let's do this. But can you please turn on the camera if you'd like? Because yes, but if you have headphones, it would be better if you use headphones. I'll try to speak slowly because I'm not in a position to put headphones. We're live on TV currently, Mr. Joseph. So as I've heard, you're in Pennsylvania right now? Yeah. What is the atmosphere there? What are your projections? Okay, you tell me when we're going to go on broadcast. We are on broadcast. We're on broadcast at the moment. Yeah, but you don't have a picture. You cannot see me because the computer through which we are talking is not. Okay. So you're currently live on the. Do you have a picture from me? Yes. Now I see you. Okay. Добро вечер. You see the sign behind me? Yes. I know you're a surrogate of the Harris campaign, of course. Yes, I'm in Pennsylvania. I'm in Adams County, Pennsylvania. And how are things going there? Are you satisfied? Very satisfied. I was canvassing today. You can see my badge here from canvassing. I'm here at the Harris for President office right here in Adams County, Pennsylvania. Every vote counts the same in Pennsylvania. They're all pooled in one. It's not by one precinct gets a vote or something like this. It's pooled for the whole state. They call the state the Commonwealth. And so what we were doing is we were using an app on the phone here, and that app is very sophisticated and tells you where to go. And you go and knock on the doors and to remind people to vote. And these are specially targeted. So they're telling you to go to this house and knock on that door. And they give you the name of the person, and you ask if the person is home, and you say, we're with Harris for president and the Democrats, and we encourage them to vote, and we ask them if they've already voted, if they voted for Harris, and we record all of that onto the app. And this is what's called Get Out the Vote, GOTV. This is called the ground game in American politics. The ground game. Great logistics, if I may add, and also every survey says that door-to-door campaigning is the most effective one, which is what Vice President Harris has been doing yesterday in Pennsylvania. Exactly, she had four events in Pennsylvania yesterday. Is that the crucial state? Yes. You? Yeah. If you don't win in Pennsylvania, are you in trouble, or the other way around? If Trump doesn't get Pennsylvania, Bogdan, Pennsylvania is a crucial state.
it is 19 electoral votes. That's the most of any of the 7. There are 7 Swing that states, are called the battleground or the swing states, the 7 states. The rest of the country is more or less in one camp or the other. But there are 7 states, and of the 7 states, the largest, the one with the most electoral votes, is Pennsylvania with 19. Okay, 19 electoral votes. Now, it's possible to win the presidency without Pennsylvania, but it's much more difficult path. You have to then have many more of those 7 states to cover for that. We were out, and I'm very pleased to say that we got good reception, knocking on these doors. The people told us that they had voted for Kamala Harris, and so we're very pleased. And if no one was home, we would leave a sticker on the door. So that's called get out the vote. That's the ground game. The Republicans were bragging around that they had better game in the early voting. What are the projections of today regarding the regarding the turnout? Who was more effective, let's say, in Pennsylvania? If you have some numbers, did the Republicans brought up new voters or? Yes. I'm on air. Bogdan's getting a call. Okay, Bogdan, if you must go. I'm not going to do projections. Okay, yeah? So there you have many sources to good projections. You can go to CNN or anyone else. There's nothing that I'm going to provide you. Okay. That you cannot find online. One more question. Can I have a quick one at the end? If Ms. Harris wins, what do you think the United States might use as let's say, like an initiative in the Balkans regarding the nationalism around, if we're talking about the Albanian, the Serbian, which are getting maybe a bigger threat for the region? And you've mentioned, you've had in your columns, I've read in Macedonian web portals regarding the Bulgarian position towards Macedonia, the unfairness of that position. And if Trump wins and there is a risk of United States distracting their focus from the Balkans, leaving the open doors for Russian meddling here, can the State Department press Bulgaria to let us into the European Union? Okay, that's a lot to put into one question, Bogdan. But the 2 things are that I would like to say to your viewers. First, I would want all of them to see the article in Voice of America. Okay? The article in Voice of America in English, the headline is Harris promised support for Macedonian identity and language. Okay? Yeah. So that is very important. I want you to, all of your viewers to note that and to, I'm reading a quote from this that she says here that NATO and the EU are based on common democratic values, including strong, independent, and accountable institutions. Listen to this. Our values also protect and respect the rights of citizens and countries to freely express their national identity, including the Macedonian identity, and to speak their national language, including the Macedonian language. Vice President Harris understands how important these values are to the vital Macedonian American communities. Okay? Thank you very much. Your viewers can see that on VOA. If they go
Here I'm reading it in Macedonian. Haris Beti Podoshka za makedonski identitet I jazyk. Okay. Haris Beti Podoshka za makedonski identitet I jazyk. Thank you very much, Mr. Joseph. I wish you best of luck. The counting will start soon, I guess, in Pennsylvania. No. Just let me tell you, it's here. It's 5 minutes to 7. Yeah. Here, the polls close at 7. 8. At 8. Sorry. But, okay. Yeah, at 8 p.m. here. So there's one more hour, a little over 1 hour. But if you're in line by 8 o'clock and there's a line, you still get to vote. Let me also close here on one other thing. I gave interview on N1 last night, N1 Belgrade last night. Yeah, I saw your interview. Anybody there, your viewers can see what I have to say about Balkans and this election on N1 Belgrade. You can see, it says Joseph, Professor Joseph, his view on election or something like that. But thank you, Bogdan. And again, I think this is very encouraging. It says the headline in English is Paris promised support for Macedonian identity and language. I appreciate... Vice President Harris understands how important these values are to the vital Macedonian American community. Thank you very much. You must have some good counsel over there. I appreciate the time. I wish you best of luck and talk to you in some other occasion. Thank you, Bogdan. Thank you very much. Bye-bye. Добро, малку и не подучи работи кои што ги знаевме, меѓутоа културна е да му дозволиме на гостинот сепак одвои дел од времето, уште саат време имаат за гласање. Накратко сега на македонски малце за да го задоволиме и регулаторот. Тој е задоволен од нивната сработена работа. Интересно беше, имале апликација во која што ги ловеле, ги мапирале сите гласачи на Камала Харис, оделе од врата на врата и била многу софистицирана таа апликација и биле презадоволни затоа што успевале да им се представувале таму и ги носеле на гласање кој сакал. Добро. Пенсилванија според него клучна земја, постојат сценарија други, меѓутоа истото отприлика што каже амбасадорот Рикер. Задоволен е од денешниот ден, ќе видиме како тоа ќе се развие во однос на прашањето што му го поставив на Балканот. Ми одговори само во македонскиот дел што ние го знаеме, ништо за другите националистички движења кои што се можеби проблеми што Стейт департментот би правил во тој случај. Не упати на текстот на Voice of America, кој што верувам дека сите го знаеме, излезе пред 3 дена и со впечатлив наслов, но симпатично е да се слушна еден американец како зборува македонски јазик, кој сака повеќе. Во интервју за N1 телевизија рече Едвард Джозеф дека ги има неговите ставови за Балканот на подолго и на пошироко. Толку од американскиот континент. Ептен на крај, само ќе го прашаме повторно од Гласот на Америка, Јованчо, дали има нешто ново. Инаку видов некои бројки на CNN, многу мали, некои први регистрирани. 160.000 Трамп, 90.000 Харис, ама тоа апсолутно ништо не значи. Заклучивме за грчкото лоби, заклучивме за бугарската диаспора како делува во Соединетите Американски држави. Генерален впечаток вака слушајќи ги сите дека треба да спиеме мирно, бидејќи не ни прави преголема разлика кој да победи. Иако сакам сега тука да ти поставам една тема, јас не сум сигурен дека е така. Например, пред 2-3 месеци во Македонија официјално, кој знае уште колку пати неофицијално, пристигна една екипа која што покажа изразита заинтересираност да помогне во некои процеси во земјата, вклучувајќи го и процесот на дигитална трансформација. Се зборуваше и за криптоденар. Еден од таа екипа, и разговорите беа со владата на Република Македонија. Да, се сеќавам тоа. Дојде Крис Павловски, роден во Канада, живее во Америка, меѓутоа татко му и мајка му се родени во Преспанскиот крај. Ние сме некои далечни роднини на мајка ми, фамилијата е Павловска, од истото село Болно. Ако има и некој друг, да знаете, да си побарате од Крис
неколку гигабајти на Rumble. Но шала на страна. Крис е човекот кој што многу му се најде на Доналд Трамп во едно време на неволја, кога Трамп беше баниран од социјалните мрежи, екскомунициран од Твитер и така натака. Крис ја понуди својата платформа, Rumble, видео платформа, иста како YouTube, во Америка поприлично голема, бидејќи таму ги собра сите десничари кои што се жалеа дека алгоритмот на YouTube ги цензурира, да, и понуди хостинг сервис, од кој што не би можеле да го исклучат другите технолошки гиганти или конгломерати, а како што беше случај со една друга социјална мрежа налик на Твитер, која што откако доби огромен број претплатници кога Трамп се префрли таму, беше оштекана од Амазон. Крис Павловски беше тука заедно со Хауард Латник, човек кој што веројатно ќе биде дел од администрацијата на Трамп, ако Трамп победи, и со уште еден со председател, со CEO-то на Трамп Media груп, не се сеќавам точно на името на господинот, беше по потекло од Латинска Америка. Значи, може би и не е баш така како што мисли Рикер или мисли Едвард Добро, Джозеф. Рикер и Джозеф имаат, се уште имаат некои амбиции, се држат до политиката. Има тука едно што треба да го имаме во предвид постојано. Кога зборуваме со странски председател на влада, на министер и така да, ние не зборуваме со него. Ние зборуваме со политиката на неговата држава. На неговата држава. Напишаа на хартија. Во моментот е важна стратегијата за национална безбедност на Америка, усвоена од Бајден и од Харис, односно за време на нивниот мандат, и сигурно уште 2 години таа дека се напише новата стратегија, значи ќе пројдат 2 години ако евентуално Трамп победи. А и да не победи Трамп, да е Харис, после тоа ќе сигурно ќе прилагода, зашто толку е трајањето, не можете такви стратегии да развиете побрзо. Така да многу е тешко таму да се влие во тие стратегии кои што одредуваат надворешна политика на држава. Меѓутоа, од друга страна, овие странични врски кои што многу држави доста добро ги користат, треба да се користат. Не заради некои поголеми бенефити, меѓутоа не е sejedno дали еден председател на држава ќе одреагира позитивно на евентуални инвестиции, ќе потикне некакви инвестиции, ќе спомне дека слушнал за Македонија во неврзан приватен разговор и така натака. Значи, за тоа е многу важно да ги имаме тие луѓе. Штета што не слушнале порано за Македонија. Да. Сега како во кампањава да станавме држава. Ама добро, окей. Не, само да кажам. Зборам за значи мора јасно. Меѓутоа тоа се многу важни тие странични врски. Се разбира. Но големи не може да ви донесат големи пробиви. Нели, освен ако не се случи нешто во таа држава, меѓутоа од друга страна може да ви донесат доста бенефиции. Па ќе кажам оно што кажав, политичките елити веќе немаат непријател, немаат допред украинската војна непријател. Тие беа многу комотни и ги испрепретува и бизнис релациите и политиките на државите. И затоа имате и постојано некакви скандали ни светот и така натака. Го Вучиш во Србија, да не идеме подалеку. На двајцата клучи играчи на Трамп им даде 2 објекта во Белград да градат. Така е, да. Генералштабот на Југословенската армија во Албанија исто така. Албанија исто така и така натака. Велам, тие се многу важни врски и тие врски треба да се потикнуваат и постојано да се држат свежи. Значи ние како држава да бидеме заинтересирани за тие македонци кои што имаат да ги одржуваме со нив релациите, да не ни се случи да ги прекинуваме ние со македонците релациите, а не со странците. Апсолутно да. Си бил амбасадор во Велика Британија. Добро ти е, конкретно во Британија како функционира дипломатијата или пак за специјалната врска, нели онаа фамозна special connection помеѓу Велика Британија и Соединетите Американски држави. Тоа оди многу повеќе од онаа реторика и ние ве почитуваме, вие не почитувате. Не, тоа е многу важно и ние сме се уште, навистина сме млади на оваа сцена, на политичка сцена. Не сме имали ни претходно некој суверенитет за да може да се повикуваме некој историско наследство од претходно кој што прават некои други држави нови, а меѓутоа тоа е суштината. Значи кога зборуваме ние некој ќе ни каже дека сме пријатели, ние тоа го прифаќаме. Тие се долги врски и треба многу вложување во тие врски. Тоа треба да ни биде и еден од приоритетите наши, да одбереме 2-3 држави. Не можеме да го правиме тоа со кој што ќе избориме баш такви односи,
кај што ние можеме буквално еден на друг да се потпреме, знаете, и во добро и во зло, да се потпреме. Тоа е голем напор што треба да се вложува, меѓутоа тоа треба да биде приоритет не само на дипломатија да ќе ги отвори вратите. Тоа подразбира клучево она што и сега Словачка го прави, како пример пак ја земам Словачка, зашто не можев да верувам кога го прочитав тоа дека она успеа да потпише стратешко партнерство со Кина, да речам, на тако мала држава. Меѓутоа, од сите сегменти ги отвара соработката. И во култура, и во спорт, и во наука, и во образование, невладин сектор, people to people. Значи ги отварате сите сегменти и во тоа вложувате. И тоа е она што нам ни треба. Не можеме ние далеко спуште за да го направиме тоа со такви држави како Кина. Меѓутоа можеме со некои други држави од европскиот континент или и блискиот исток можеме да пробаме да го работиме тоа. Не секој ќе добиеме резултати, нормално. Меѓутоа како еден можен пат напред да го вработиме тоа. Да го вклучиме Јованчо Наумовски повтори последен пат вечерва, чисто да видиме да нема некое нешто ново во врска со изборите. Јованчо, добро вечер. Ти благодарам за повторното вклучување. Што се случува таму кај вас? Добро вечер. Ништо ново од она што претходните ваши гости го кажа. Пред еден час заврши гласањето, тоа се затворија гласачките места во Индијана и Кентаки во 18 часот. Допрева се затвараат другите гласачки места во 19, во 20, во 21 часот, така да се уште нема официјално ништо, освен оние 6 гласа кои претходно ги спомена во еден округ во Нью Хемшир, каде гласа и поради излезеност од 100% беа изброени гласовите, 3 за Харис, 3 за Трамп, како што и предвидува анкетите, така и за сега сето тоа оди. Меѓутоа се уште е рано да се каже. Моментално последните информации на NBC News беа кога проектираат или се предвидува кој би добил, тие предвидуваат дека Трамп би добил во Кентаки, додека Харис во Вермонт. Тоа би можело да се истакне како најновите информации кои моментално ги имаме. Но тоа и не е изненадување, нели? Така, сепак се уште е рано да се каже. А околу излезноста, уште ова би те прашал, има ли некои проекции, иако се уште се гласа, знаеме, но до сега дали е поголема, помала во споредба со 2020, која беше рекордна година во однос на излезност? Многу поголема. Сега предвидуваат дека ќе има повеќе излезеност. За Мичиган се зборуваше и кажа дека таму моментално има најголема излезеност од сите сојузни држави во Соединетите Американски држави. Сето интересно таму дека има и голема македонска диаспора живее во таа држава. Да. Мето Коловски спомна над 120.000 вака од искуство. Она малку што го знам јас и ово, кога има голема излезност, може да се работи за епохално гласање, односно Мичиган може да поцрвени вака. Fox News сега објави Индијана и Кентаки Трамп, Вермонт Камала Харис. Верувајте, ништо не е исклучено. Некогаш, како што и во претходното јавување кажав, се случува и победникот поточно не знае и денови, а некогаш и недели. Така да се ќе зависи најмногу од оние одлучувачки држави, затоа што, например, во Пенсилванија во 2016 година Трамп ја освои со 0,7% разлика. А Бајден со 1,2%. Додека во 2020-та Џо Бајден пак ја освои со 1,2%. Проценти, што значи станува збор за многу мал процент и не може никој со сигурност да каже се додека не се изброи последниот глас. Во Пенсилванија тоа се случува најбавно, бидејќи и таму од овие 7 превртливи држави таму има и најмногу електори, 19 вкупно, кои ќе ги однесе победникот или идниот председател на САД.
можам да заклучам дека утрешниот ден тебе ќе ти е во македонски референтен систем, утрешниот ден ќе ти е по-ангажиран, поинтересен, со многу повеќе информации. Ние уште малку тука затвараме радња, што би рекле нашите соседи од север, и сакам да се заблагодарам за времето што го одвои, и гледам дека ја следеше целата емисија. Се надевам дека сме на ниво на ако не на национална телевизија во Америка, ама барем на некоја регионална. Так, ви благодарам и на вас за поканата во име на Глас на Америка на македонски јазик од Вашингтон. Благодарам, тоа беше Јован Чанумовски од Гласот на Америка, а со скоро имењакот, со амбасадорот Јован Донев, да го слетаме авионот, бидејќи најинтересното сега допрва ни следи. Одење дома, вртање по канали и чекање на прогласување на... Тоа ни остане да видиме што ќе се случи. Да, апсолутно. Мислам дека... Зависи колку ќе издржиме. Сите во... Јово, млади сме. Да, ќе издржиме подолго, да. Мислам дека сите возможни аспекти, се што можеше да се исцеди како анализа, дека го направивме. Еве јас за крај, вака драматуршки да го поставам делот. Од 2022 година, тој вели, Бајден ми прати луѓе во Мара-Лаго, во куќата таму, да бараат некакви си доверливи документи. Тоа беше моментот прекршен, момент на прекршување, кога тој повторно ја собра Доналд Трамп, републиканската партија околу себе, после она откажување од него, после настаните во Капитол. Му лепе обвинение по обвинение, па и го приведоа, имаше она слика за вечен спомен во полицијата, имаше судење. Кога започнаа процесите, бројките повторно му тргнаа нагоре. Бајден свати дека ќе има проблем, побара една дебата малку прерано, пред термин. Тоа беше заврши лошо за него, бидејќи изгуби и дебатата, после изгуби и номинацијата. Во меѓувреме имаше обид да го убијат. До ден денес не се знае ништо детално за пукањето, освен кој беше убиецот. Веќе тој физички не постои во никаква форма на планетава, меѓутоа за мотиви, за некакви сценарија, како успеа тоа да се случи, да е за 1 милиметар разлика, ние немаше денес да ја имаме оваа битка што ја имаме. Влезе Камала Харис во игра, изјави дека не би се откажала од ниту една политика на Бајден, а истовремено и дека е нов кандидат, што е малце комплицирана порака. Од друга страна, Трамп им се сликаше во Макдоналдс, бидејќи таа се фалеше дека работела таму, се сликаше како вози ѓубретарка, бидејќи Бајден употреби термин дека поддржувачите на Трамп се ѓубре. Од една страна Камала Харис ја поддржуваат Бионсе, Барак и Мишел Обама, Хилари, Бил Клинтон, Брус Спрингстин, Алиша Кис, Лејди Гага. Од друга страна Трамп го поддржуваат таткото на Лејди Гага, но и Илон Маск, Тулси Габард, демократ кој што сврте, Роберт Кенеди, Боби Кенеди јуниор, исто бивш демократ кој што смени страна, многу фантастичниот Илон Маск, Вивек Рамашвами, брилјантен бизнисмен. При крајот на кампањата, очигледно, обраќајќи се, обидувајќи се, сваќајќи дека има проблем со своите гласачи, Камала Харис, веќе зборувавме за тоа, чисто правам рекапитулар, зборуваше за Трамп дека бил фашист, дека го поддржувал Хитлер и така натака, тоа го комуницира сите останати. Трамп не дека им останал должен кога се навредите во прашање. Џо Бајден се вклучи со неколку коментари, нели, и веројатно Камала посакала да не го стореше. Да не го стореше. Тоа и како ќе заврши се тоа, се уште никој не знае. Се уште се гласа во Америка, уште неколку часа, зависно која држава, во која временска зона, колкава гужва има пред реот за гласање, но од овој момент натака ќе почнеме да дознаваме. Твоја, еве, јас изнесов некакви си факти, делодни лични мислења и ставови, квалификации. Any last words, Mr. Ambassador? Едно не е важно, тоа што сите го кажуваат. Целото тоа шоу на преселска кампања, што е еден вид на нели, со сето тоа што се случува, што ти стварно детално го опишеш, тоа е еден амбиент амерички. Можеме да ја наречеме дури сапунска опера, председателски избори, сапунска опера и така натака и така натака. Америка е сериозна држава, има сериозни проблеми во момент внатрешни,
Има и надворешни предизвици, меѓутоа нема такви предизвици кои што има внатрешни предизвици. И тоа што е она што е важно дека кој да биде председател на Соединетите американски држави. Тие му се предизвиците, домашната му е напишано, скриптата му е дадена и он треба да ја спроведе таа скрипта до крајот на својот 4-годишен мандат. Значи, немаме ние што многу тука да не фаќа несоница, дали ќе победи се Байле Харис или Трамп или кого. Тоа што е, да речам, европјаните го наметнаа таа паника што ја наметнаа европјаните, па нашите медиуми исто ја прифатија, сите медиуми ја прифатија паниката, ако дојде Трамп ќе се случи чудо, ако победи Харис ќе биде, не знам, мет и млеко ќе тече и така натака, ништо тоа нема да се случи. Политиката на Трамп започна кон Кина, Бајден беше полош во однос на санкциите кон Кина, отколку што беше Трамп. Харис јасно кажа дека исто да ќе го прави со Кина, исто да ќе го прави Бајден, беше најлош ако го гледате спрема со тој неговиот, како се вика, законот за намалување на инфлацијата, дели сега ја нарекуваат, сад го нарекуваат дека е пракосмукалка. Со тие субвенции што ги дава во зелената енергија и во електричните автомобили, сите што може да ослободат капитал се префрлаат во Соединетите американски држави од кој дел на светот. Европа ја ги проблемите ги има. Затоа велам, ништо значајно нема да се смени во однос барем на нас дека нешто спиеме во оваа држава. Меѓутоа, од друга страна, многу е важно, барем јас така го се повторам, тоа мислам дека тој го кажа пред малку. 4 очи отворени. Живееме во многу непредвидливи времиња, кај што се башка тензични се. Да, за среќа Кина и САД имаат отворени линии да избегнат недоразбирање. За среќа, за жал со Русија тоа го немаат, го немаме во моментот. Плюс војната во Газа. Така да мислам дека треба да делуваме на тој начин, кој да победи за нас не е потполно сосема свеедно. Тоа важно не е само, велам, да имаме 4 очи отворени и да не веруваме, знаеш, така наивно на убавите зборови што цело време ни ги упаќаат сите, а за тие зборови сосема друга приказна има. Јас на крајот сакам да кажам дека сум многу задоволен од сето ова што го направивме и горд на целата екипа на Алфа, која што е не само будна, него на своите работни позиции во 17 минути по 1 часот наутро. Момци, секоја чест, момци и девојки, секоја чест за сиот овој напор и благодарност до сите вклучени во овој проект. А овој проект е она што мислам дека секоја држава која што пледира да биде сериозна, во суштина и треба да го прави. Антиципација и анализа на случувања, дебата, размислување и бирање 1, 2, 3, 5 и она што е, опции. извини, Бетмен, и она што е најважно, мислам, и што навистина ми се допадна, што ние во Македонија, за жал на надворешната политика, на она што се случува на меѓународната политичка сцена, многу малце обраќаме внимание во разговори. По кавги, да, се препукуваме и така натака. Меѓутоа, разговори, граѓаните на Македонија, мораме преку тие разговори да се отворат видици, да се огледаат сликата. Не можеме ние да очекуваме дека секој знае што се случува во Украина или што знае што се случува во Централна Азија или во Кавказскиот регион и да не зборувам. Затоа се многу важни вакви емисии. И дека е Македонија центарот на светот. Да, и дека се заврти околу нас. Затоа вакви емисии се исклучително многу важни, затоа што мислам на тој начин се подига нивото на сознанието на граѓаните за она што се случува и што треба да очекуваме за војнина. Благодарам од срце. Благодарам поканата. И на учеството, и на заклучокот. На крај ви благодарам на сите вас што останавте со Алфа до самиот крај. Сега, кој може да врзе 24 часа без пиење или не е на работа утре, ги имате CNN, го имате сите на кабелска, Fox News, некои од вас го имаат, на интернет ги имате сите можни канали. Напишете само Fox News, ABC, CNN, MSNBC, Live и ќе добиете стриминг на YouTube, може да ги следите резултатите од изборите на Соединетите американски држави. На сите вас со мене следна средба закажувам четврток по 22:30 и до тогаш стандардната процедура. Гледате, слушате, размислувате, анализирате, излекувате сопствени заклучоци, а на сите кои што гледаат во Соединетите американски држави, особено ако ова го гледаат Доналд Трамп и Камала Харис, имам да ви порачам good night and good luck.
Добро ме Македонијо, главата горе.